Хеј, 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 Пандамониум радио шоу, сезона 4, епизода број 96. Здраво и добро дојдовте во шедниот издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Ајри Скреч и ова до мене е мојот човек Трајки. Да Трајче ке здраво Трајче. Здраво Дарко, здраво Пандамониум радио екипо, се надевам дека сте добро. А, нова сезона, на ти интро, fuck it we ball. А, 96-та епизода поред. Не поред, ама поред 96-та се приближуваме на брзо кон стотката. Uh, и многу, многу ми е мило дека си планираме што ќе правиме онака и нешто ќе искочи и ќе не извади од колосе и ќе мораме да, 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 го збориме. Така беше предходната не така беше предходната не да и сега и ова, пак. Брат, ова ни треба, значи да не измислуваме топла вода да не збориме за некои ствари што да речеме можеби не се нас интересни, ама немци толку интересни на луѓето кои не слушаат или некои работи кои се онака многу лесно поминливи што проаѓаат после две-три недели од кога ќе ги збориме многу сакам да збориме за теми што се што држат поише вода и за битни проекти кои ке, кои оставаат голем печат во моментот и кои оставаат голем печат и понатаму и не само проекти него и сите ствари од страна што се случуваат кои кизе за некои проекти некои тейковеи сигурно знаете дека збориме за Скирија во стројката веќе како една од темите кои ќе ги збориме денес али благодарен сум што артисти во Америка и во светот ни даваат музика за зборење теми за обработување и ќе бидам искрен и онака се дека конечно имам и многу добра многу доб, доб, добра нова музика во Сарато. Тоа е дел и моја заслуга бидејќи посветив малце повеќе време да го средам сето тоа, ама немаше да, да го направам тоа ако немав некоја основа од нова музика која сигурен сум дека сакам да ја пуштам и дека сакам некако нека да ја сместам а, во Сарато. Зборев муште на првата епизода, ако не се лажам од оваа сезона за тоа, али као прва време баш зборевме са сутрајче дека дури музиката што слушам дома е relativno нова музика од последнава година и искрено не сум сосекал така некоја до... добри година две сигурно. Тоа е многу добро. Мислам дека не сме биле оддамна оддамна у таков мут, мислам дека можеби барам за мене корона беше последен последен таков момент каде што бевме така преплавени, не, да. преплавени со нова музика и не само со нова музика, онака само just for the sake of being new. не е само за да се биде нова музика, туку Тоа што влага на радарот, тоа што тоа што тоа што се вада, тоа што се вади, мислам дека е интересно, квалитетно. И заради тоа велам дека годинава не можам да се пожалам дека имаше лоша лоша година. Можеби на пример сваќам од твој аспект дека пак се чекаше еве кон крајот оваа година за да искочат некои битни проекти кои што од големи артисти кои што нели ќе може ки, имаат и она и велју, ќе имаат и апликации во клуб и каде што можеш ти да ги пуштиш и да ги сместиш во Сарато. Ама на пример мислам за мене кој домаку фан мислам дека имаше добри албуми кои што искочија. И мило ми дека и ти се озвегаш така дека сега веќе имаш музика за тебе која што можеш и дома да ја слушаш, да ја обработуваш, па и нешто да Сарато не мора да значи дека е во клуб, ама може би за некоја денска журка, може би за некој приватен евент, каде и да е или нешто некое приватно нешто кое што ти ќе го организираш, ама да знаеш дека постои го има и и, и опција што можеш да го извадиш и да го пуштиш. Дефинитивно брат, мислам дека требаше да помина малце време, односно помини повеќе време што требаше за радобиме да нешто такво, али како што кажав и на прошла, и на прошлата епизода, ако немате гледано или слушано, проверете, мислам дека беше на многу добар епизод од наша страна, на многу теми. кажав и таму мислам дека веќе се се врти некако кругот и тргаме некај некај подобро, мислам дека да најголемата стагнација е позади нас, односно се надевам дека така и сакам да мислам така. И како што може да забележиме и од овој проект на Дрейк и од некои други ствари кои се дешаваат на сцената, гледаме некои нови трендови, гледаме некои нови ствари кои полека ја сцената, гледаме некои нови пристапи кон вадење на музика, кон соработка на артистите и така натака и така натака и дека ова дека дека го поминавме најлошото и дека следуваат само подобри моменти, ама пак има тука уште многу да се работи и уште и треба да добиеме уште многу музика со држина пред се, се за задоволни. Али тоа што ни е добро нас на Пандамониум е тоа што го спомна ти, се дешаваат ствари на weekly basis у на светската сцена. Имаме што да збориме, дури и ами проекти кои не ни се обработени уште од летово, на пример, Утопија од Тревискот кој ќе мора да го ставиме у некои од следните епизоди имаме некои нови проекти кои јас и ти ги слушавме ги спомнавме неколку пати претходни епизоди ама никако да дојдат на ред за зборање и тоа е добро бидејќи ние како фанови пред се мора да бидеме нахранети од луѓето кои ја прават музиката и, ја, и се делот оваа сцена на па ќе кажам на глобално ниво не само Америка не и Британија Европа цел свет Македонија исто така. Апсолутно. Локални случувања настани. Има цепо нешто периодов. Има. Добар период е мислам дека исто и како, како и Лани некако а, текот на епизодите и на настаните се слични меѓу себе и мислам дека и сите и онаи музик релиси исто беа слични ко а, 2021 исто така CLB, Donda па следна година добивме го добивме Drake она пак цело бумин метро бумин исто така и, значи имаш цело време во овој период каде што околу Гремис пред после се дешава тој период и каде што кошто кажа следуваат и некои наши работи кои што ги правиме тековно тековно она а, у ова време и, и мислам дека е многу добро што и самиот старт на, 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 нашата сезона мислам дека секад првите тие барем последните две години првите 4 пет епизоди па ја би рекол дури и до 10 до нова година беа онака филт пошто на weekly basis се дешаваат ствари и во светот посебно во Америка и во во хип хопот кој што на нас не е на focal point и, и не е главен фокус искрено многу ме интересира што ќе каже е, Spotify Wrapped оваа година? Ја исплашен сум за тоа. Зашто? Неа, поема што ќе каже брат. Неам порано имав некаква представа, како Лани знаев дека ќе година мислам дека ќе пак Лери Джун, ама Лери, Лери Джун Дрек мислам дека тие ќе се топ 2, ама не знам. не не знам како се чувствувам дека чат пат знам за бегоја мора како ќе пушта некоја плейлиста моја и плейлистава ми е најрандом од све и свашта или ќе навлезам у некоја старо R&B или нешо, и као, мислам дека сега не е дека е многу разновидно, мислам дека баш годинава ја малце она а, забораено истражување на нови артисти на такви ствари кои се помалце и помалце ги дознавам кои си што си и стигам до некои поквалитетни ствари кои што за прв пат слушам можам да стигнам до албум кој што го знам артистов ама неам не, го неам неам свртано одам на ама се нема десено нешто вака да ми закачи онака и да биде уф ова е ова така кој. последното нешто со кое што брем за мене е ново е новиот албум иако не го знам на тој Куоле м. м да тоа беше многу интересно тоа беше свежо парче онака од каде така... се појави тоа во ротација мене ми се појави само песната со AJ 3 и мене таа мене таа и уште една песна имаше која што е со како R&B кат многу добра а, и мислам дека беше со и познат со Cash Page мислам дека беше ако не се лажам албумот се вика Mellow uh, Grandma's Kitchen Ја слушав, еве No Heart, изгледа. Yeah. Знаеме кој е Кволе М. Не имам искрено сам кој искрено. Познавам дека кола. е некој продуцент, така? Па не знам дали е, -да, е продуцент, сега ќе проверам. Па брат, на ова песна, на ова следже 30 сени, нема ништо... Кволе М, one of the founding fathers of Mellow Grime, returns after a far too lengthy absence from his previous C2C. Така да предпоставам дека е некој дека и некој продуцент кој што ете, а, е она го враќа на големо на голема врата а Мелоу Граймот, Грајм ко музика сега да не забегуваме многу ама Грајм кога правец е UK thing е многу а, она длабоко влезен во во таа карибска култура каде што се користат она каридам се користат се реупотребуваат битови но се користи даб но се користи онака електронска музика и као, е многу горем микс и е најмалце хип хоп рецитирањето може би потсеќа на хип-хоп, ама е на, најмалце хип-хоп. и околу луѓе највеќе знаат да го исповедуваат со со хоп музиката и не им го зиам тоа за лошо нормално. Али ако не се залажам, у прва сезона го обработивме по малце под лавокот. да, така краймот, може... као музика не не доаѓа не потекнува од хип-хоп, хип Иако е на момент станува слична, ама има скроз друга друг начин на друга патека, друго на веко век како се создава и како до, до каде стига но тоа не е не е као, а, како како тоа субтракција од да не не е како не е дериват не не, не, не да, дериват, не дериват од од хип хоп дефинитивно а така да колем неговиот последен албум Mellow се вика има фичерс со JJ Tracy Novelist кој што исто така е еден великан у у UK сцената има поише такви моменти мислам дека да она Mellow Grime баш интересна ствар кога што граемот е малце самиот збор грајм онака грајм нешто такво малце е марчно, отвурно, тешко е. Ова е на пример многу полесно ако има истите елементи на грајм, истиот начин на рапување, истото се истиот истите рајм скимс, истите флоус, така да мислам дека треба се, да се да, се да се провери ова. Кога сме веќе кај UK, онаа песна наша ми ја прати после Shayo The Ends од Broken Pen. и тоа исто така е нешто кое што го вртам онака и е UK. Дека ве молам чујете ја песната, дава, дури би ја линкнале онака, ако некој сака да влезе, а, морате да ја чујете од... От... Ка од кај се врагев? Од Станица се врагев? Не, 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 од Шајо, шајо излет. У ствари, од Шајо, од Шајо врнежа да, врнежа многу. Сидам дома пеш, капуљача на мене, онака, и ставам слушалки, не знам како ми влезе песна, не знам ни што слушав, и само ми отиде некаде следно радио се отвори, некој ја се пушти, се пушти песнава Диенс као, Извесна фон, ако уште до битот, до начинот на какао влага. Рефренот е многу кечи. Да. Рефренот е прекечи онака дека ако знаете било што за UK culture, ако глеа, ако имате гледано како буквално доволно е топ бой мислам дека треба да изгледаш за чисто да, да знаеш дека колкав спектар на луѓе као има во тие да енц баш то ги избора тоа као тоа се нивните гета тоа се нивните нивните она свен кои што се на страна од Лондон и од големите места кои што она си имаат сериозни социјални проблеми кои што имаат своји борби со очуваат со сериозни сериозни социјални прашања а но тоа е миксен меч од многу луѓе многу култури и буквално рефренот е тоа каде што онака се збори за баш тој melting pot дека комшијата од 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 има најразлични комшии околу него и дека е навикнат и е и на многу култури и затоа и така како сега нема, нема да го израпувам цело, ама користи различни начини користи, на поздравување да, ти специфични да, кои користат, да како фрази до арапски до светоа. така да многу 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 добар момент И да, таа едно од, од, од траките кои што онака ми остану у ротацију послен период. Одмај убаци во мојата прелиста Vibe која апдейтира во предходната недела. И онака баш освежив. Имам тука едно мало блок чека шивам таков некој Vibe UK звук, као тука спаѓа Chic Fole MJ30, тука спаѓа и Shiza Tens, знам дека си голем фан на таа песна yep, уште. Дефинитивно, дефинитивно. Четвртот година или ланија кој не се лажам. Севена е мена трака која ти ја пуштив јас од една друга прелиста Mellow Bars на времето. Yep. Имам тука Any &E, Loyal Karner, Brilliant Mind од Blanco, Good Girls од Harry One и K trap, Shrap, uh, има тука некој таков slow and vibey and moody, она, дрил, дрилиш звук, так, UK звук, так. што ми уше, уште една, зона во која многу сакам да влезам. И посебно ке, за време, есен. малце муди, малце сиво, онака, Ква? да го извадиш тоа прелјавото од тебе. Мислам дека е добро. Кај бе? Да шо збори? Мислам, ова треба да го прекинеме, пошто мол, мислам дека ќе забегаме многу ако збориме за ова. Ме, тоа не беше, тоа не беше со Дарко еднако. Еј брат, ајде да не забегуваме, премногу имаме многу ствари да покриеме, да не забегуваме во покет за да неа за да не треба да ги одложуваме стварите за следна недела, бидејќи и прво што е, да, да, да правиме во да правим, UK. И, да. и и влеговме некаде кај што не требаше. Тоа е дечки, Mellow и истражете, мислам дека има и како многу reels, има и други и други артисти кои што имаат се познати онака на reels и мене ми ме искачаат и мислам дека кака, многу се кечи мелодиите, значи од на, на своето delivery стварите кои што ги кажуваат, мислам дека е интересно да се чуе. На момент се предноставни да. и мислам дека премногу брзо ќе досадат и мислам дека не можеш нака да слушаш цел проект од некој човек од него можеби се може можеби треба да го провериме па да преслушаме нешто поише. Ја го чув интересен проект. Ама тој сентимент ги имам, нака многу повеќе ми одговара да слушам проекти од UK рапери како Loyal Carnival на пример кои и Max кои влагаат малце по тоа е веќе на многу посериозно ниво те, онака. Па, тоа сакам да кажам, да, на многу посериозно се ниво. Се изградени артисти на крајот на денот онака со голем со голем бекдроп, као имаат сериозна дискографија позади, така да и многу поголем талент и она пред се осет за правење на музика, на комп, комплетна музика. Дефинитивно. Граймот не е ваш најпознат по комплетирање на песни, заради тоа на Скепте му требаше 20 години да го извади да го изведе неговиот деви албум, ама. Абе добро, да, ама, ма грајм како грајм, не знам сега тука можеби колеј како продуцент на на мело грајм, ама звукот не не е грайми, брат. Не е грајм. Не е грајм. Заради тоа така се ваља вели дека се земени елементите и флоуто на грајм, ама мелодиите се веќе скрос сменети и поише потсеќаат на тој лоуфа UK. Да, да. Дрилиш не хип-хоп неголи на било што, ама муабетот ми е дека грајм ко сам по себе онака не е нешто познат премногу за вадење проекти, онака знаеме неколку артисти кои што имаат извадено сериозни албуми, пошто таква е културата, така, граиме тоа кога искачаш и кога рапуеш на на битови со ревайнд, со прекинување, со повторување на лајнови по шест пати само за да се за да се дае значење не да. на истата, како има цела култура ќе ја најдеме епизодата, не знам точно не ми е на ум сега за, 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 за која точно епизода го збориме за ова, но збориме за таа Caribbean culture и од кај доаѓа и, и тој и, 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 цел систем и на и на грај музика, бидејќи не потекнува од хип-хоп, мислам дека и тоа исто така многу треба да се треба да се знае. Барем треба да се има осет за тоа. има во предвид кога се збори за грај како музика и како ка... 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 култура. Дефинитивно. Еј, да почнеме со темата на денот 3, односно For All the Dogs edition, и спотот на Drake и Джей Cole за First Person Shooter, кој мислам дека овака, оваа, оваа прекотна Ван го, го фатија целиот хип-хоп на Storm и мислам дека Drake со почна по почнувајќи со спотот, после и со додатокот на албумот со Deluxe, тоа нака покажа дека ја држи играта во рака и баш беше чоухол. Се друго забораевме, да. Се друго заборавивме, Lady June drop и други ствари drop на периодов на ништо не да му се посвети многу внимание поради овие неколку ствари кои се десија. Почнувајќи од uh, For Dogs, кој помина време го зборевме, после месец дена добивме спот за First Person Shooter. Yep. И добивме Scary Hours, тоа кој беше најавен, однака, не знам, у среда беше пуштен у, у петок. Да. Мене, од First Person Shooter, uh, ја морам да признам Off The Bat никогаш, и мислам, тоа од сега било, не сум голем фан на спотови. Исто. Као не сум човекот кој што Uh, а, слушал музика екстензивно на, екстензивно на YouTube со спотови да, да гледам да, да вакво. И заради тоа мислам дека и упреви да две сезони го имаме зборен ова дека не ги вреднуваме толку многу спотовите и мислам дека заради тоа и македонската култура многу има као it's taking its toll, као све се сведоја само на еден... И за, уште, у македонска музика уште една трака се вика проект. Као, тоа е проблемот. <laughs> Небитно. First person shooter ми беше онака како глам directed by Gibson Hazard. Gibson Hazard ми е еден човек кој што го имам онака рандом најдено во моите по помали по, по млади денови кога сум барал кога сум барал све и диво. Gibson Hazard беше mm едно -hmm. дете обично брат кој врсник мој. мислам дека една или две години помало мене. кој што онака да прави CGI ствари. и Не знам како, неам поема како искрено, не не неам навлезено толку длабоко усе до тоа неговиот лор, ама се многу брзо се поврза со многу битни личности. И како прво нешто што имаше направено е кога он човекот што го има направено е I, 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 just want rock видеото. Добро. Као сериозен продуцент, сериозен режисер, ама неговиот трик исто кој што е на на, Лирикал Lyrical Lemonade, на Кол Bennett кој што е на пример со анимации, неговото е со CGI. Работи со 3D и мене сега ми беше дека до архитектура, работам интериери, работа в 3D дизајн, онака сега ми беше интересно на кој начин го прави се до тоа, толку млад, толку успешен онака со такви конекции и човеков онака само се надмине од спот у спот, као Just Wanna Rock исто така е многу откачен спот на еден начин, со тоа што кај шо веќе имаше и они предходно едно видео направено за Дрик, ама не знам точно кој беше, мислам дека беше за а, која влага тоа Ламборгинито у, у таа арената која се руши у шо и да е у, у Лейкерс арената, ушто влага нешо, ако увио нешо беше, дали беше за дипломериким Юнити, пак нешо беше за Скери Аурс, мислам дека некоја анимација имаше извадено не се тогаш. Не е ни битно. Знам дека Гибсон Хазард не е пат да соработува со Дрик и знае дека е нешто многу откачано и кога видов за first person shooter дека е уствари, сваќам и сваќам дека таа е та песна од целиот од целиот албум. Мислам дека стана најбитна со реакцијата найбитна. на луѓето. Па Чеколи Дрек се брат, како двајцата великани се на претходната и на оваа генерација, како тоа е. Ај кога уште не пушта на кошо треба. треба. Не, не можам да го најдам, не можам да ја најдам примената уште во моите сето и кажу пуштав периодов. Ќе на најдам. Некој ќе ја пуштам сигурно. Ама секој пат онака се викам вечерва ја пуштам, вечерва ја пуштам. Мора. Не можам да не можам да да да, да ја најдам примената. On the one, On one Немам во кој дел од вечерта како не сфаќаш ко... не знам. Треба треба да ја пуштам повеќе пати за да успеам да го да постигнам како што треба тоа. Не дека ја немам пуштано воопшто, ама ја немам пуштано како што треба. Така. Разбирам, интересна песна е, специфична песна е и кога добива третман видео спот и го пуштам спотов. Реално очекувања да не беа високи, ама очекував да биде нешто откачено за неки го Гибсон Хазард онака ко ко режисер. Добро. И брат тоа што го видов веше онака и како морав да отидам од како отидов на Дискордот, <laughs> и почнав да пишувам како дека стварно визуелно едно од најдобрите нешто што ги имам видено последната година можеби би рисен мемори кога зборам 4 5 години каде што посебно дека сум човек кој што не можеш да знам кол бенеци се и дека има онака еве на пример и кога ова можеби нема толку артистична а, она како на пример спотовите на Кендрик или нешто ама ова е најраперскиот спот брат за последни неколку за што мислиш Што значи тоа твојата глава? Брат, раперски, па ја кога ќе кажам најраперски спот или раперски нешто кога ми значи, буквално го има ги има сите тие елементи на таков рапер брат од курч до покажување до светот мислам се флекс ајде ќе го искористам зборот флекс до од флексање до, до значи све тоа што може еден рапер брат да го прави све што тоа да репрезентира еден рапер буквално од кај доаѓа све значи се покажува и арената во Торонто од кај доаѓа што е како е а врската со кол се се референцира такви моменти кои што се blown out of proportions како Меси и Кристијано да. Роналдо кога се деси тоа пред 6 месеци онака како па тоа е релативно ново брат То, тоа сам да ти кажам све тоа ми е многу раперско ме разбираш и како ми се свиѓаше целиот тој момент не е дека вау спотов е нешто state of the art или како нешто невидено до сега але е направено на, не... на, на, такво ниво на такво ниво кај што е невидено брат не е видено ова е филм од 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 толкав от толкава магнитуда такви големи два артисти да се спојат и да иако имаше видеа од Дрейк како прави а, горе на арената нешто луѓе го снима од CN Тауер, го снима како снима спот дури и мафта и рака едно друго сцената, каишо, каишо Джексон, а сцената кај што што е Майкл Джексон биред, а но ме многу раперски спот и онака многу ми е мило дека дека искочи кој што и мислам дека како е визуел на годината само по магнитудата и начинот на кој што е изведен брат као многу елементи, многу сцени, многу катсинс, тоа со кучињата, у лифтот, као, ги има тие сите тие референци, кај шо изреди тоа ти викам многу е раперски, многу, да. она, која ќе го е многу раперски, као, разбирам дека може би артистична а, она вредност нема, као, например, на, а, као се викаше ова, а, од Кендрик Ламар, кај што се тепаат, као се викаше? Што јас бораме, заборај в толку ми, а ти да умадла. Не знам, добро. И we cry together или као и да се викаше да а, и као не не, не е, не таков спот да кажу е некоја прича Целно или нешто не ш... не, не тука е тук е раперски брат било кој Кендрик Ламар спот земи го ме разбираш каде што кажува некоја приказна не е тоа ова ова е раперски раперски као Макнете ми све од тоа. Брат, мен не, мене значи, ова ми е раперски супер хиро на како тоа, ко... тоа тоа и има такви елементи брат, ме разбираш, пошто и на крајот на денот. Она буквално би можела да гледам во кино, извини што те прекинув. Фер? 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 Е ја, ја, ја пренесува таа енергија и што е многу поеко додава енергија на самата песна, кој тоа може да се направи. Па можна. е. Можно мислам дека го прават. Види, спотовите треба да да, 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 да го имаат тој момент. Спотови заради тоа и се прават или да покажеш нешто, или да надодаеш нешто или да го да, да, да само уште толку да го амплифицираш што што песната вистински е песната е таква триумфална е монументална е огромна е. тие ми се три збора кои ја би ги искористил да опишам херои, ме разбираш ко огромен монументален јак брат тоа е иста и песна и та да, дефинитивно само додава на тоа кога го правиш уште толку појако и мене многу ми се свиеше брат неколку пати не се нема десан, брат Три пати да вратам спот от пет минути, брат. Не, не се дешава, брат. Боже, ќе гледам било кој друго видео. Андон ќе го гледам брат, како први пен пица ме разбира. Гледав. И yeah. ме разбираш како тоа е тоа, поише по, по, -по, -по би гледал тоа него да да гледам, ама ова бев хукт, стварно бев хукт и многу ми се свиѓаш. Стварно ми се свиѓаш, онака ми извади од пати ги скрос. И тоа, тоа беше мојот стејтмент дека ова е најраперскиот и најдобриот спот визуел последните 3-4 години, Индрисен recent Но раперски, многу голем, многу монументално, супер херојски со пропер CGI моменти, со пропер све, онака многу елементи на Брайан Скотскани во многу јак спот. Мене ме остои ептен, онака, као, стварно мислам дека луѓе треба да го гледаат и да... Уствари така се сваки Брат И ми ја покажува големината у на двајца, да, брат, колку се големи двајца, и посебно дека се заедно се, е, толку, брат, ме разбираш, само за се... И тоа е многу јак момент, брат, дека може да одлучат да видат непријатели или што и да е, брат, и не, брат, пријатели сме, се враќаме после 12 години, брат. 2011-та, брат, кога е да, in the morning, кога. Е, тоа Тогаш нема да се работува, но луѓе од двајца, од двајца заедно, брат. И многу јак момент ми е, онака, фул сркал момента цели во тој, како in the morning, као, нака, спотот да го гледаш, као таков бавен е, пијуцкајат нешто, дрейк уште таков, не, не е трансформиран, кој што е сега, као многу е смешен, онака. Джекол исто брат кец шишан онака слабичок со со катанец овде како ме разбираш као, само што почнуваат ме разбираш беше тоа тоа да ти кажам и сега имаш по 11 години брат као, ги гледаш дека се великани ме разбираш и многу јак моменти има многу јак онака арч има селото доаи мислам дека е кулминација на не верекол рекол на нивните кариери ама како Добар момент, добар, момент. Бод, разбираш, а, да. добар момент е за хип хопот. Ме разбираш, добар момент за хип хопот и дека овековечено со спот мислам дека исто така уште го прави уште толку поголемо. И многу ми се свиѓа. Тоа ми е win for hip hop. За културата ми е тоа победа. Онака двајца великани пошто знаеме дека сега више сите се си некако се она, сегрегирани и се расцепкани води се појавуваат, струи се појавуваат, ме разбираш, како па дури и дреки, и Дрейк е деломно виновен за тоа се, нормално, како не зборевме, таа е таа тројка, Кендрик, Джейкол и Дрейк. Дрейк не се мири са со Кендрик многу долго време и yeah, ќе ќе зборуваме за Scary Hours 3 што има и има има джебс кон тоа. И кој што ме разбираш, ама добар момент е дека барем двајца од нив се уште се држат. Што на папири треба Джейкол и Кендрик да се поише. Ме разбираш кога ако Да, ама тоа е според стилот на музика, според карактери, според тоа сам да, хорес, да тоа е друго брат. Тоа сам да ти кажам. И заради тоа ми е многу јако многу голем момент ми Јас моменти. само едно ги кажам, јас уште помалку тебе гледам сподови и не ги вреднувам толку, посебно во време кога секој прави спот, секој артист од македонската сцена има направено спот, секој артист од right. американската сцена има направено спот и проекти вади нешто и со текот на времето тоа станува многу репетитивно и само се копираат еден со друг дека реално на толку спотови на толку музика што е слична помеѓу себе не ни можеш да извадиш нека нова идеја и нека нова естетика. Ова е нешто што е скрос различно од тоа. И ова е како пропер, Ова покажува левел студи шито на како ова е пропер муви за ова не е спот, ова е филм, ова е нешто друго. Дефинитивно. Не е на исто ниво со било кој спот што го изведил било кој артист оваа година кога што снимале со колите со девојките или со или имало некоја таква basic прича или било што такво. Факт. Ова ми е како многу ниво на на тој. Затоа викам дека можам да, се видам како гледам ово кино и ова може би да е онака филм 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 целосно направи според ова Да ептен е синематик, ептен, ептен е има таа енергија и целите бои и начин кој што се менја се и тие релази со кучињата кога го ниде малаце да, го покажува, него со маската малаце го покажува тука кој има некои многу јаки моменти што го делува тој спот од многу други спот кој држи гледа, хукт, а не да на спот и ќе кажам пак и не ги вреднувам толку многу исто, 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 исто ама да, де, дефинитивно добро момент за хип-хопот. Па по после за, за да бидеме наградени и со и со Scary Hours 3 онака беше најавено одма потоа или пред тоа. Не се сеќавам точно кога излезе спотот и како беше најавен, како беше најавен Scary Hours 3 бидејќи него испратив тоа толку. Мислам дека прво беше спотот, после беше Scary Hours 3. А, мислам дека беше така, да, во среда во, во среда беше најавено, а ова беше пред тоа. И мислам дека као, дали дали уден ден два размах ги добивме. Така нешто, да. суксесивно ги добивме што тоа нека го прави Дрек да биде да го држи цел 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 хип-хоп чохол да нека да само тој да биде токов да таун буквално брат А искрено така со сеќам ја ова анера ов, ов, овие две недели посебно да дефинитивно мислам дека претходно беше токов токов да таун беше онака муабетот муа бе, на Джекол со Лил Якти бидејќи опфати многу пове, повеќе генерации од хип-хопот посебно тие луѓе што се на интернет Имаш некои контроверзни изјави во очите на јавноста од Лиди го сборевме, тоа. Так. Некои добри поучни работи од страна на Джей Кол. мислам дека тоа беше му абетот, од како малце кајпот за uh, For All The Dogs и са пак го добив по цела нералаја, Ја... Ја... бидам искрен, немам ништо друго случано, освен скери ало што реката овие 3-4 дена брат. Многу јако, много јако. А, првенствено, Scary Hours беше најавено као Скери Hours, Еден, два, исто така се као и, Првото е тупек, <coughs> второто беше форпек, ако не се лажа. Јап, yep. ама беа посебни проекти. И како, кога го најави Скери 3, па дори и дека и посебен кавер го најави све тоа. Ја бе брат. Чекай, а дали беше најавено Скери Кири 3 или Нью Скери Кири Скери 3 каминг, само пишуваш. Ја мислев дека е посебен проект, мислев дека ќе биде пак онака тупек, трипек како и да е краток проект онака. И да делукс издание. Мајде да го да го тестираме прво тоа. Малце сум људ за тоа, искрено. Ја не, не, верувам дека на Дрейк му треба таков момент. Тоа е може би што ме нервира многу кај Дрейк. не ти треба <сък> албум селс брат, не ти треба да го манипулираш Spotify алгоритмот брат за да имаш поише селс брат, не ти треба тоа како да ти објаснам брат. Поише одзима, Сеа ме тераш, брат, да отворам Scary Hours 3 Deluxe Edition, брат. Тоест не, For All the, the Dogs, scary, Hours Hours Edition. и да скролам 29 да. траки, брат. Сад и 48 минути, брат. Дали си ти нормален, брат? За да стигнам до крајот за да ги пуштам тие пет, брат? Да. Дай ме ги веко посебно ЈП, брат. Дай ме ги веко посебно пет траки, брат. Шест, ако не са лови. Шест. По, луѓето, многу поише ќе вибрира со тоа, брат. Многу поише, брат, ќе делуваше, болја ќе беше, брат. Пошо, Првите брат диплома е доги мијуните кога ќе опушти што скери, а само пушти ќе толку брат, губи бе. И на репит 20 пати. Реално. И као, знаевме дека ќе биде добро. Кај да идат, знаеш, скери ја уразвеќе од предходните два, знаеш точно... Брат, гледај, више не знаеме со Дрейк. Значи... Не, ама... Прв... Не, не, брат, да бидем искрени. Со Анесли Nevermind, кога видов каверот и кога... како го најави, ја очекував да биде нешто скери ја Да. Да. Добивме нешто скроз друго, брат. Да, руфер, управа се. Така да, не можам ни да знам и не му верувам. Голем фан сум, не му верувам. Управа се. Баш поради тие работи, ги манипулира работите и не, не остава хенгинг, што... од друга страна, ова беше добро, бидејќи ги го најави само два дена, добивме шест песни, без никакви очекувања после 23 песни од прекуниното албум. Реално. И као, више не ни очекувам ништо и со таков мајнцет кога ја слушам музиката, уште повише ме удри. Да, дефинитивно. Да и мислам дека онака ја моментот уште кој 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 ја пуштив првата значи ова направив отворам ओके midnight искача легнав не го слушав таа вечер се разбудив 7 саат са вајле прво нешто што правам отворам само так так Spotify отварам, скрол се нервираш Три, ба, ти ти легна, викам, бе, да ти е ба, майка, да, да, да. зашто викам се ова е направено викам многу ми изнервира То, тоа тоа да. беше првиот момент онака кај преврате во очи, кај што викам, не ти треба ова, кој се, кој, кој, кој е која е потреба во најголемиот артист на светот врат ова да го прави? Брат, го зборевме тоа, требаше да да ниту да биде со помалце песни, не со повеќе. Да, не со поише по песни, брат. Не со поише песни, тури да ги извадеше тие шеста шо ги регов, и овие да ги ставиш, пак ќе беше проблем, брат. Или у најлош најло случа ги најгоре, брат. Некако тоа можеби може би има, има најмногу логија. Или, или, или тоа, дефинитивно, брат. Дефинитивно. а нека продолжи после со и као на okay, Ја пуштам и прва песна гледам Red Button и тоа. Тука. Пресеков брат. Тоа. Со самиот старт со семплот се, така. Тргуваат влез првите три бара брат, тоа е тоа. Знаеш дека и it's time брат. Знаеш дека тоа е брат. Ја идам одма на репит првите 3-4 бара одма пак rewind, rewind, rewind. Тоа е брат, rewind. Ка не не ни хајпам, не ни нишо. Мислам дека буквално отидов и хо, го го целиот и отидов само споделив една трага на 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 инста, на стори само пишав for all the real dogs, како ова е за вистинските кучења, ме разбираш, тоа што го зборевме, дека да dogs за, за for all the dogs е како сите, ама буквално сите Дрейк фанови, пошто за сите има нешто. А ова е за вистинските тие, за сите тие вистински кучења што мислеа дека за нив е албумот кој што ја и ти и што мислевме кај ќе влезе Дрейк, е ова е тоа брат. Од бит селекција, до продукција, до рапување, до колку долго траат песните, дека структурата Столи... на песната со стори -телин. сторителингот онака. Те ми кои се обработуваат самата содржина внатре. Све тоа брат. Све тоа. И искрено ми изненади. Ме изненади. Имаше поише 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 по ствари кои што ми изненади, кои што не ги очекував брат, искрено. На пример Па прво беше продукцијата. Не е дека проект, продукцијата, као поише е као продуцентите кои што се земени за тој проект посебно дека проектот е направен пет дена од кога има исхочено проектот, барем според Дрик, тоа е како он... кажува тоа. Па он, он тоа го кажува на, на трейлерот да го пишуваше. Као песни се пишани од како For All the Dogs, као некој пет дена пред да исхочи последен. Као последна недела дена се направени и се пуштени. Го разбирам тоа за петте песни, само за последната не го разбирам тоа. онаа Broke My Heart. Таа ми изгледа како да е постара, многу постар напраен на песна и не ми ни звучи како другите пет, и ми звучи како да требаше да биде мен, на мен, оригиналната мен, верзија на. Мене таа ми е на, нај, нај од сите искрено не се секјам на неа брат. Бошум мислам дека више бев толку overwhelmed од првите пет. Што мислам дека до шеста на онака уште која ја чув, мислам дека и како одман... ја заборев, само ослив да тече у позадина, ма, разбираш. Али многу сериозна ствар, искрено, као не ни Дрейк Дрейк фан огромен факт, но као ова е тоа што мислам дека луѓе го бара и тоа што го очекува. И од друга страна, многу луѓе и го зборавме ова, меѓу кои многу она медија вакво имаше као го, го моментот каде што не е тоа што луѓе очекува. Дека албумот не е тоа што очекува и си го кажа своето мислење и кои јас и ти. И се не дека Дрек не има слушано до мене и тебе, ама Дрек ги има слушано до фановите. Посебно го има не, не фановите, не фановите, туку фидбекот. Предпоставувам дека може би и у неговиот и у неговиот круг и луѓе блиску околу него 100% и мислам дека Дрек е многу повредлив и мислам дека и за тоа е исто така и моментот со си изданието на место да биде извадено како посебен проект. Ме разбираш ко као, Не знам како да го, ама ама гледам и мислам дека има влијание на реакцијата, како луѓе реагираам позитивно на албумот, не е дека албумот имаше лоша рецепција. Ја поред мене мислам дека албумот имаше одлична рецепција кај луѓе, дека е проект на Дрейк кој што у кој што луѓе може да уживаат и, и да уживаат сварно, бидејќи можеш да си најдеш нешто што ти е интересно во албумот кој е доволно долг ама е премногу долг е, е е, долг ама работава е дека пак можеш да извлечеш 5 6 песни кои што 7 на пример кои што ти се онак добри ме разбираш и мислам дека генералната рецепција на албумот беше добар и као Само е тој моментот кај што фалеше, кај што он сега ни го даја со со Scary Hours 3 за делукс тоа тој албум Кат Дрейк, тој Besides Дрейк, ме разбираш коа тоа каде што онака си на 16-та трака од албумот виши ко Ти уште ти сте што имате останато до овде, стига па сега еве ви ме разбираш и коа... ако беше презентирано тоа на на, на, на оригиналната верзија, мислам дека албумот уште толку ќе беше подобар и поуживлив онака би го рекол. Али сега на пример ова со ова на пример можам комодно да извадам ако еве го земам цел албум е да си направам е можам да си направам своја верзија на For All the Dogs Јас дефинитивно мислам дека не ги дорадам сеуште песни, таму планирам да ги дорадам 4 од овие 6 песни да ги дорадам во мојата селекција од 13 и да добијам многу солиден проект од 15 песни. 4 сега го без збор брат. Ајде да ме песна по песна, сакаш или може. Red Baron? Red Baron, првата песна, каде што онака таа е песната која што мене уствари е... ме натера да кој што вика Дарко да ја вратам три пати онака бидејќи е многу сериозна сериоз сиде сиде се си, си сериозни песни брат извини го слушаш ова на, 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 лаптоп или на телефон на слушалки брат не дека се ово гледам како е напишано како диск 1 и диск 2 има а? или ова можеби е нешто ново са прв пат го гледам брат еве го појмана не, не гл не ам не ам проверено тоа. Ке мене не го дава така, но сподивај на на мобил верзија не, не дава. Телефон не го дава така, сега прв пат го гледам брат. Па самото IP е поделено на албумот сам... е поделено а, на диск 1 one... и диск 2. И диск 2 е уствари. Да. Откачам. Па куше еден момент на нешто праење со sales брат, манипулирање, појбана. Добро. Извини што те прекинав брат. Аа, не, нема врска. Аа, ова, значи уште сами уште самата уште самот, уште самиот момент уште како кога, кога влага битот кога ќе го чуеш семплот одма знаеш дека влага у, некој по, потемен по, по помрачен да. мајндсет онака знаеш одма е промена на енергија кога знаеш дека веќе влезен си длабоко и она ред батон целиот тој момент знаеме дека е како деструкција најчесто нешто експлозиви детонит знаев дека нешто ќе биде онака и е многу курчање и онака многу брат а uh, highly decorated толку рејуајд буквално но uh, многу има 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 као the most decorated competition decimated my drive is dedicated your drive is designated види не дека као вау кој знае кој целиов и целиов rhyme е такво као целиот rhyme scheme му уствари онака курчење и као со ај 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 со јас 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 овде дури и го спомнува Кање го, збори тој моментот каде што имаат трус па за на крај да биде предаен од Кање дека демек Кање дирен минет или едно друго заради тоа и, и он, го имаш и I did, I did that shit for како се викаш овој принц да so I, I did that shit for J Prince да демек као Разбирам се до тоа, ама сваѓам дека еве на пример кога е повреден од целата таа ситуација и кога више и заради тоа се вика и ред не му е прикупа. Ама Фереше тоа... го кажува, брат. Фереше го кажува, мислам дека го адресира, го адресира на, на, на прав начин. Реално можеше да биде многу полошо кажа ова. А, и мислам дека го адресира на прав начин. Битот исто така е можеби мојот омилен од овие а, што се најдоа на на на, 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 на тоа IP, на на Scary Hours и битот е продуциран од Overcast. Overcast исто така тоа зборев со Дарко. Примерно другиве продуценти се контактор кој што исто така е на Ереем и Шарлет, а, и Алхемист, кој што реално е Алхемист и е моментално онака го има го доживува својот својата втора реинкарнација и во, на, на, во такво големо светло каде што ете сега веќе после се тоа што има постигнато после покрај тие проекти кои што ги има во последните 3-4 години из, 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 издадено со феноменален аутпут. На крај завршува се и годинава ја завршува со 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 Дрейк Пласман, ме разбираш како can't get higher than this, брат. ова, ова е врвот каде што веќе најголемиот артист на светот онака а бара бит, ме разбираш како тоа Како Кендрик има, има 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 вакво. Еве и Дрейк сега има Пласман, uh, тоест Алхимист има Пласман на Дрейк проектот. една година, брат, ме разбираш се гледа дека Райзот е онака митиорик, брат од каде од каде почна од каде и кога дека алхимист го имам зборено алхимист и мислам дека со, со ова конкретно со овој момент мене ми станува на топ 5 certified продуценти of all time кога зборам заедно со Kanye со Jay Dilla со кој е песна он тука а он е продуцент на како се викаше бе чек извини на на The Fit, не на Wickman на Wickman. Он е он е продуцент на Wickman. Па ми е најслабиот бит брат од сите и најслаба песна. Па многу е чуден. Искрено. Многу е чуден, многу е чуден, а... mm -hmm. дека е тако фриврст. А ме потсеќа на пример на нешто кое што би го направил OVO Forty и мислам дека и поради тој лофи момент. Да, и мислам дека заради тоа може би и на Дрек му пријано самиот бит. Пошто не пошто верувам дека Алхимист не е овој единствениот бит што му го има пратено, туку Дрек го има одбрано како тоа е тој битот на кој што ќе рапувам. Не е дека алхимиста е сегаш битот мене, но овој ќе рапуваш, ме разбираш, има пратено Биг Пет, ме разбираш, кој е ти 6000 битови, брат, одбери кој сагаш, Дрейк си, ме разбираш, пласман, нормално. И мислам дека Дрейк го има одбрана, ама мислам дека тоа е моментот, тоа пресуди, дека ново ме подсеке на, на, на овие у форти, на 30 for нешто такво брат ме нешто такво што е малце лоуфај онака чудно и плюс целиот луп е reversed као се гледа дека е да, да, Продава, да, да и тоа да. го има тој момент и мислам дека заради тоа мислам дека и овде и пласманот е добиен искрено како има она чит код малце кај што ептен го има удрено на сентиментално каде што потсеќам многу на овие продукти и тоа се аут оф бокс искрено да па тоа и заради тоа чуден и заради тоа мислам дека и можеби луѓе мене ако ме прашаш најнеуживлив бит ми од сите и општо песна да али добро е за културата ме разбираш како емти клипс се спомени овде и пак као он сама држи да буквално како цело време збори а, реално низ низ овие шест траки спомнувам многу личности онака не спомнувам многу личности ама адресира многу ствари каде што онака во чепка Хендрик Ламар а, дека демек не, ја не сум не сум за тие долги паузи неки мистери да бидам као тука сум мактевен сум и реално ова му е пети проект а Форолта Докс му е пети проект од две години што е пресериозна работа за да видиш 15 години во играта и да уште да го преш реално пет проекти у, у две години е голем голем фит а... брат извини што ќе те прекинам ова беше исто а, тема која е и Лил Јахти на подкастот со Џей Колвига која биле Тексен Кейкос добро Само што го изведил Дрейк Анес, не вермајд више бил у work за следниот албум. И Лил Јак ти го збореше тоа, као не е нормален човеков, само што изведил албум, он ма работи на друг. Само што го изведил, он ма работи на друг. И за тоа и како го отвара за самото EP, као... Мојот драйв е дедикейтед, као тук, тука да, да. сум за ова да го правам. И многу од хип-хоп э, пјуристи, однака, како не, нема да кажам олд само луѓе кои го кои ја вреднуваат културата како што треба, треба тоа да го вреднува да многу повеќе. Треба а се, го вреднуваме да. ке нас, например. Е нас, дефинитивно. Значи, човек албум, пак и у студио. повеќе -по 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 од тоа не можеш да бараш. Тоа да. ба, исто како као за Леброн или као за некој коа иде до Лос Анджелес, саботира таму да снима филмови. Не брат, 108 утакмици има со на 30 поени у 3 години. Као не е таму да снима филмови, да. ќе сниме некој филм, ќе биде на некоја мед гала или таму не знам што, ама као Да, да, знае за што е тоа. Да, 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 да. Ова ако не е показател за тоа, не знам што ќе биде показател за тоа. Дефинитивно. Ама. Дефинитивно. Дека многу од тие артисти да не збориме за Джо Баден за такви така у кариерата да не ми извадено музика кога шимо извадено за 2-3 години тоа го збори до до шуфиц и тоа е муавато како луѓето него и него вреднуваат тоа кога збориме work rate на Гризелда на Лери Джун на е, Currency така целиот тој бран на алхимист на това, таа екипа болди Джеймс и сите ова е тој work rate брат ова е тој и тоа на многу помисоко пар, ниво он многу, многу повеќе очи на тебе и со многу поголем подновници притисок и на стандард за квалитет што треба ова да, да да, биде Sat. и за тоа Мај драйвис dedicated Така се осеќам ја на моменти, брат. Кога тука сме работиме секој вторник 4 сати јам спиено, долагам тука го снимаме тоа, го снимаме That епизодата. Тоа. Четврток, петок, сабота не рала grind hustle, плейлисти, миксови овона како брат. Или си посветен ново или не ни биди дело тоа, ме дефинитивно. Да, друго нивото... не, нивото... Не, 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 пливај само онака. Друго е, да, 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 да. е нивото на посветеност друго е нивото на output што го даваш ако стварно живееш и работиш за ова. И тука тоа ме мегаѓо, значи Со два бара на, на само типи ме гаѓа, толку те го вратам на репит сто пати ме, свегаш. Тоа е брата, rewind. И, и е real ток, дека, стварно е така. Има артисти кои прават се друго, освен, вадење на музика. правење на музика и вадење на музика. Тоа да не сбориме колку важи кај нас на сцената. Бе. Кај нас е тоа нај... Најизразено. <laughs> Најизразено, дефинитивно. И као сад, човекот, е најголем рапер у... Ументов и последните 10 години на гад неговиот о, ова е ова е правиот драйв дефинитивно дефинитивно uh, втората песна од Red Button веќе влагаме у стори со Bob My Brother мене mm. на пример ова можеби ми е онака Highlight. Highlight. но ми е јака дека uh, интересна песна е каде што онака Дрейк го го слави животот нивниот лукс, луксузен живот на него и неговите браќа и усвари песната се вика Stories About My Brother и усвари Дрик кој цело време комплетно збори и за него пошто неговите браќа ваѓа да се цело време со него и као он тоа што прави и прават и неговите браќи мислам дека како е славење на, на буквално на тоа што они имаат изградено да. не само Дрик и луѓето покрај него бидејќи неговите најблиски луѓе имаат и многу бизнеси изградено покрај него и се многу успешни во тоа што го прават а, и као на моменти онака почна и продуже да збори сам за себе и као вика let me let me tell you boy my brother тоа че е малце да се вратам, да зборам пак за брат ми и многу добар момент ова битов исто така овде од кондактор Williams, кој што е истиот продуцент Super. на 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 и и овде онака мелодијата многу многу ме потсеќа како на Ирея и Шарлет е сличен мислам сличен мелодично звучно сонично мелодично. ми е ми е тука некаде mm -hmm различен бит е Дрейк, рапва е на различен начин како таков е по Онака брат ко, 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 ко на не знам на драмина ко поле успан да е ми рап таков бавен слизија, ама тоа е тој Дрейк, јас кој што го знам у албум моу брат 15 трака на виус ме разбираш као тоа е тој што го тоа тоа е тоа е тоа што го бараме ние брат ми, ми е ми интересно дали мислиш дека првата а, интересно кава песна ми е тоа што мислам дека првата строфа онака не се софтваѓа со концептот на со концептот кој продолжува понатака бидејќи и таму изгледа искрено таму изгледа кога е додадена од бидејќи таму збори за Џо Баден и за тие ствари кои се десија па, Епа, мислам дека изради тоа и песната се вика да шу брат како усмисла Не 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 ова е да стори за My Brother брадер да да извини Стори за бат мој да да овде има и лайк, Така ми звучи бидејќи uh, во првиот врст не не, не, не не рапува со повторување на тие фрази Yeah. што рапува во последните два. И тука ми е тоа мало чудно, нели па можеби тој концептот можеби го кажал тоа што го кажал во па после тоа се пребациле во некоја друга, ама мислам дека ова е идеја која била поставена од претходно, само ја искористиле за да и кажат работите на почетокот, кога што и кажува бидејќи првиот врз е многу различен од вториот и од третиот и од концептот на целата песна после тоа што продолжува. Така. Интересен е интер... новоака песна и мислам дека ова ми е ова ми е ова ми е хайлайт на на проектот онака дека многу многу длабоко влага многу длабоко влага и рептен, ептен има славење има све битот плюс и како многу многу јак момент ми е и ова ми остана мислам дека хайлайт на sorry about my brother и со да не на уште на почетокот на следната песна ти вика како you better skip this one Ова е највише парфилд, реално. Ја ја е... кажам за мојата прича, брат. Го, го слушав ова кога што треба, падна ка кавадарци. И петокот. Кафтаун. И онака Кафтаун репрезент, онака и многу врнеш и возам полека и го слушам са проектов. Ред бата не вратив 10-15 пати, продужам маја са вторава, ја вратив 3-4 пати, окей. Почнува... Тоа знаеш дека е добро, брат. Почнува да шуфиц добро, почнува брате, некако многу ми е чудно викам што е бе, ова се ана кад не ли рефренот е многу чуден кога нема ни рима yeah. него само некоја спора мелодија така како полумрзлива како ја така викам што е ова и како тече песна тече песна и како како поминува нека се пуши пуши ми влага добро фатив некој некој панчови фатив некој свариш што и кажува اوكي викам ова е чудно многу измешани чувствувања, фонака дали ми се свија дали не ми се свија yeah. Кемаше на да видам калки ќе ми легне. И онака враќам шеднаш и више го сваќам онака дека сваќаш од кај доаѓа. Сваќам што прави со дарио песната бидејќи не секој не е, е конвенционален рефрен, не е секој не е конвенционална. Мене рефрен ми е хайлајт овде од песната брат. Кажувам многу ствари ама рефрен, Мен, ми е многу е интересен. Овој е конвенционален брат, брат и онака ќе бидам миска, не, не знаев дали ми се свиѓа или не ми се свиѓа од првите слушања. Мене ми се свиѓа многу брат. И после трето после трето слушање викам, оваа е најдобрата песна до Најуни катна до сега. Дека и 6 минути не прекинува да рапува, нека не може да се сопре сам. И дефиниција Свеим, за Све, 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 све. Дефиниција за многу квалитетен она рап сторителинг момент за тема која може би и други артисти освен Рик да не ни може да ја обработуваат од таа перспектива. Од таа перспектива не, као не е дека е нешто не кажано, ама као Па брат на ваков начин не знам не знам дали е кажано од кого е кажано, бидејќи ова е а реално кој кој поише збори од от... и плюс само кој е најозборуваниот рапер и кој е најкритикуваниот до сега брат коi... ама не брат ова на пример да Game има некои такви песни кои што спомнува некои познати девојки што правеле нешто со други луѓе или имале некоја афери и ова она ама како да реку, The Game го кажува тоа многу онака трачки да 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 ова е раскажување на приказна и тоа приказната е релевантна за today's uh, and age, однако, баше е and на онака баш е релевантно за ствари кои се дешаваат со Колумбија, со BBL, со се мислам иако е далеко од нас тоа, ама како така, бидејќи сме exposed to the culture, знаеме што значи тоа и сега на пример како then you then you fly back to Bogota to get it reduced, како така, знаеш mm -hmm. дека не функционира тоа. Но многу добри моменти и тоа дека првиот врс за жени, вториот врс за мажи кои што влага и таму и таму многу јако. 6 минути брат straight bar сонака и заради тоа мене ми е многу refreshing ми е ми е, е, е рефренот брат. Рефренот ми е многу рефрешинг брат, као и и, опенерот на вториот врз, као да сега девојки уживајте. Ај гачио ве ве, ви испосрам вас, чекај малку сега овие да ги да, ги, да ги сотрам, ме Да, добро е дека рефренот остава малку трагата за диши нека те спрема за те, да. те спрема за тоа што следува. Дефинтивно. И тоа е добро. И плюс тоа што кажува во самиот рефрен брат. Па се се, се забава на своја сметка најверојатно. Па да, ама не, реално и така е, као не не може као тоа е брат, реп, мислам, види, и мене мене на пример тој многу тој тој лајн на на Ирей и Шарлот многу ми се брат. Things get kinky after 15 years of dominance, брат. That's a bar right there, брат. Реално. Тоа е доминација е тотална, брат. Као дај ми еден друг артист со кој што можеме вака да збориме, брат. Не можам. Би сакал многу. Да. Со тоа што луѓе би не сватиле за што зборим. Ја можам да го тупам сега за за не знам, за новиот или за а за Леди или за било шо брат. Небе, еве, за нешто по поспецифично, специфично за новиот албум на Арван Хамер, ме разбираш. Who cares бе, брат, ме разбираш. Ама не нема толку големо значење за да можеш да му дадеш да му дадеш внимание. Луѓе ќе има што ќе што може ќе се поврзаат на тоа брат. Ами ова Пре... при... према културата нема толку големо значење брат. Тоа сам да ти кажам брат. Тоа сам да ти кажам дека Дрек е единствениот кој што има ваков аутпут кој што е воку релевантен и кој што се уште вади ствари за кои што вака можеш да збориш за нив. True, true мене ова EP ми се ми се многу свиѓа единствениот downside на сево ова ми е дека беше направено во делукс издание, дека не беше само по себе. Ова беше кратко EP. Као 6 траки долго и да го добијам као Scary Hours 3 со тоа име, Скери Scary Hours Edition, Scary Hours 3, многу поише ќе го вреднуев него тоа што е сега. Али сите песни ми се свијаат, сите топ ту -то бодом, онака го изслушав поише пати. Evil Ways со so, Джей so Не ми е боле од, од, од First На почетокот, на почетокот, на почетокот ми, ми беше онака дека пак битот по по е поинаков, знаеш, по-раперски е све тоа. И Океј, okay, добра песна е. Добро влагаат и двајцата, да мислам пак уште еден Джейкол фичер што значи дека како ме разбираш тука биле брат го снимале спотов брат и во меѓувреме 100% имаат направено и песна брат. Претпоставувам дека исто така е спотот почнат да се снима од кога има искочен албумот, брат. Сигурно не бил спотот спремен пред да искочи албумот, како не не сигурно и плюс реакцијата која ја добија од луѓето и сите мемиња и целото на хајп падмеле така крстеј турнејата после тоа мислам дека они знаеа дека има знаеле дека имаат хиту у рака фама како удри тоа луѓето не можеш да знаеш так. и после тоа само става бензин на но да продолжи да да биде уште поек мене ивил вејс брат не ми не ми се свиеше толку на првите слушања е ама добра но... ама е, не е не е толку стендаут овие други ми се хард хитинг брат мене после тоа кога ми после 2 три дена кога ми удри брат и тоа на трчање ја слушав многу ме возеше битот бидејќи е trap бит со семплови што е многу интересно и дава тука свежина на оваа селекција тука и мислам дека е добар добар солиден бит за денешно време со оглед на стварите кои се дешаваат на сцената инспирацијата која артистите ја црпат од тие некои помали покетс за што ќе збориме малку покасно а така да мене ми е добро ми се како се како се менуваат еден со друг, нака флолесли дури на моменти има некои прерапперски моменти кога само фрлаат панчови не ми значат мене толку многу али мислам дека држи вода самата песна и го, го дава тоа што треба. Тоа што е многу интересно е дека You Broke My Heart има најмногу plays од сите овие песни на, на Spotify, брат. У првите пет дена, 6 милиони и 500 тилјади има, милион и пол и скоро два повеќе од втората нај, најслушана, која е Evil Ways. Што е многу интересно, бидејќи ти рече дека не ти, не ти влегла, мене, мене ми се свига како песна, али не ми се поклапа во овие шест тука, и не ми звучи кој да е направена сега бидејќи го осекам дека е ускоро друг покет. Да, го имате момент на исто како на на факит и на некој курчи на екс и на пријатели што го зевале и на некои блиски што го зевале се тоа. Пред се љубовно, али темите тука се малце поинакви, и Не знам зашто. Да, зашо, овде зашо го, има со и, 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 го, го има и и го, има и смајли што исто така од Торонто. Тој гласот што се појавува. не знам, ова мене ми, ми беше нај, най песна од, од од целиот проект. И кога ќе кажам целиот проект, кога мислам на тие 6 траги кои што ги добивме кога коделуксис за нив требаше да добиеме IP. Се согласам 100% со тоа и критикуваме критикувам драг за овие работи што ги прави. Апсолутно. Апсолутно, мислам не не, не не сме овде да шугар, шугар коултаме. Стварно уживав во музиката, стварно мислам дека ова на пример мене ќе ми е нешто на кое што ќе се навраќам. Можеби не толку многу, ама сеа периодов конкретно мислам дека ќе ми легне многу онака. Посебно у ќе го сами се пуштам некаде пешки брат. Мега. Брат, јас искрено ти го пишав тоа недело да го зборев, но јас мислев, ти кажав дека вака ти кажав дека песниве се топ, ама дека мене нема да ми има толку голем реплей велиу кој ко коi... некои песни кои се на For All the Dogs. Ама овие 3-4 дена, 5 дена имаа трипле вели така да многу ме интересира дали ќе ми остане тоа така како како ќе се како ќе се развлече тоа дали ќе то, дали, дали, дали после месец два ќе земам да си пуштам ред барони и да си ја слушам онака рандом или да ми се пушти на моја плейлист да не ми смет ќе видиме бидејќи на моменти се осеќав дека е, се премногу барс и премногу онака премногу рапување на такви драмлес или Так. Драм како се тоа лоу битови онака како со помалце со помалце драмс како многу по статични, многу по репетитивни на некој начин и Дрек влага многу длабоко, песни по 4 минути, 6 минути онака. Да шуфите 6 минути и нешто вред. Мислев дека нема да ми да ми имаат рипле вели во моментов, ми имаат, ќе видиме многу ме интересира да видам како ќе проложи тоа да биде во иднина. Мене ми е мене мене ми е многу добро. Овие, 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 овие барем Колко се 4 5 дена од кога исхоче е под петок брат под петок од вторник да пет дена вторник така да 4 5 тоа го зборевме сакаме mm -hmm. да си даеме време да ни легне музика да пред да почнеме да зборуваме ама не можевме да не зборуваме за сеа сеа за за за, за скирија ворси бидејќи беше сапрајз релиз и стварно моментот кога исхоче онака мислам дека да сите упаливме вакво и пак кај нас дискордот -диско и -диско сега -диско -диско се распали многу А, и почнаа да зборат луѓе за е ова е тоа што баравме како онака дури и луѓе луѓе кои што не уживаа во албумот For All the Dogs до толку многу дека како беа повеќе критички настроени овие пет песни им се свијаше им се свијаа многу а имаше имаше што се зборува дискорд па после ме интересира дали е ова тоа што го барав на Дрек али прво кажи ми коментарите од дискорд на страна на тоа не види не се сеќам не се сеќам конкретно на на, на, на луѓе кои што точно кажал ама како рецепцијата Това беше реакцијата воопшто ре, рецепцијата и реакцијата беше позитивно Усмисла дека како ова е тоа брат ова е тоа според мене и, според мене и според мене ова беа моите очекувања од For All Ја не би рекол, не би рекол дека ја очекував дека ја очекував битови од кондактер и од вакво. Тоа ми е све ново и мене тоа ми е уште толку повеќе сум изненадан од тоа дека се има десано. Ама кога ќе кажам дека ова е тоа, ја очекував оваа енергија од Drake. На тоа мислам. Тоа е точно. Не би очекувал ја Дрейк дека ќе застане и ќе побара бит од алхимист и ќе побара бит од Кондактор. Тоа самото што се деси на Ери in Шарлот ми беше онака си, си мислав дека е изолиран момент и дека нема да се повтори, се повтори пак Кондактор го има на уште еден бит на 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 IP то После тоа се појавува Overcast кој што исто така, кој што кажав пред, кој што толку многу подлабоко во таа во таа алтернативна зона на хип-хопот и не знам како стигнал уопште до Overcast и како оверкест бит има, има стигнато, ама мило ми е дека е таму. Ама ни у милион години не би помислил дека Дрейк на свој собствен релиз би ставил такво нешто, ме разбираш, посебно не дека би влегол толку длабоко. Од друга страна, знаеме дека Дрейк има песна со Бени да буче од 2019 година, која Гризел да уште беа свежи-свежи, која уште толку не беа многу прославени, и која Бени има зборено за тоа, таа песна никад нема искочено, има ликнато, можат луѓе да ја најдат, ама И тогаш поише е Дрейк бит, не голи е Бени да Бучер бит. Не, некој, некој златна средина, интересно е. И као, не можеш да очекуеш дека Дрейк ќе настапи вага кој што настапи. Ама енергијата е таа. Енергијата е таа ако на дипломерик и енергијата е таа ако на циде тие Дрейк Кац што ги знаеме, и кој што ги сакаме, па дури и кога малце е помелодичен, брат. Таа енергијата, тие се тие барс, таа е таа емоција која што он ја пренесува преку музиката. Сега, малце во поинаков момент, потекнати од реакција и од фидбек и да врати на луѓе и да врати на критичари, мислам заради тоа така. И многу е саден. музиката заради тоа е и таква кој што е. Сега е презент, така, многу е сегашна. Дека буквално се гледа, не може нормално. Тоа што кажа, може би You Broke My Heart, може би е малце постара. Брат, гледај, они имаат некој... демо траки и основи за голем дел од овие песни, так. али се гледа дека тоа што пишувано е, најверојатно напишано тоа што не може да имале имале замислот, или рефренот или можеби некоја идеја па после земале да направат целата песна бидејќи знам како да ти работи во студио они само фрлаат идеи и они во студио ги имаат и идеи спремни снимени некои мелодии некои текстови некои тематики овој бит би одговарал оваа тематика и кога имаш што е многу полесно после се да нешто напишеш песна бидејќи да, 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 го напишеш текстот за рапување бидејќи концептот на песна е многу потешка да го смислиш од колку 16 бара или 32 бара кој во случај тука што беа така заради тоа мислам дека мислам дека ова е многу добар момент а, и исто да за мене барам е битно дека Дрейк слуша фидбек. Што значи тоа брат? Не знам што значи брат, многу голем артисте, од друга страна знам дека е таков инсекур, знам дека е повредлив. Го дираат ствари онака, посебно за луѓе кои што онака, таа е таа врска исто и со Кање, гледав неколку видеа за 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 Дрейк и за Джо Баден дека since way back како Джо Баден многу потражал и како нормално сигурно имале некоја врска и како тоа веќе си има разводното има останато како заради тоа има таков бете и останато и кај нив двајци и мислам дека заради тоа и така реагираат ама најголемиот артист да слуша фидбек и да се врати вака само поише не е за да за за, за, за да покаже дека може мислам дека и за да адресира само некои работи не е за е еве ви ова ви го должам, туку еве да ви покажам дека можам. Ја барем така го сваќам. Така е брата, ма нели го с... нели ги слушаше тие коментари после онес Nevermind и после другите ствари. Не ја мислам дека и целиот anticipation за For All the Dogs беше во таа насока, можеби не беше толку директна критика како таа на Joe Biden, ама ако ако го слуша фидбекот како што збориме дека го случа, тој фидбек го добива со години уназад брат. Посредно од хетерите, по наводници. Не знам, искрено не знам кој бил катализаторот или што го, потик... што го има потикнато ова да го извади. Може би Скери бил планиран, може би не со овој кондан, не со оваа тематика, не со оваа енергија, не со овие барс. Сигурно бил планиран. Ама мило ми е дека го добивме вака, брат. Мило ми е дека таков голем артист, најголемиот артист, покажува дека слуша фидбек, пошто А, не знам дали некоја ќе имаме добра на таа тема, ама а, фидбек не е нешто кое што најчесто се зима предвид у хип-хоп музиката, дека рапериве да се такви кои што се и као тоа е делот и од нивната, она, како се вика, карактерна особина е, брат. Курчење е карактерна особина. Не слушање да се биде тврдоглав е исто така карактеристика и многу битна особина на еден рапер. И мислам дека, оо, кажување на спортивното, и не е единствениот ама Мислам дека Дрейк го има направено на добар начин, каде што ги... им дае на луѓето тоа што сакаат, ам без да се компромитира самиот себе. Брат, не знам што сакаат луѓето Дрейк, ама интересно е дека Како така што кажа дека тогу голем артист ја зима, ја зима критиката и тоа мислам дека и не е толку многу луѓе а му дава уште повеќе гориво за да направи вакво нешто и да влезе во некој друг пакет, можеби кај што не планирал да влезе во моментов. Што е многу интересно бидејќи не знам не знам дали луѓе го прават тоа, а според а со новите начини на вадење на музика, колку е лесно и колку е лесно се направи да се дропне тоа на Spotify урокот од неколку дена, мислам дека и повеќе луѓе треба да го прават тоа и да да снимат онака музиката да биде по како што кажа ти по сегашна онака да биде моментално направена и за брзо време извадена за да биде најрелевантна со луѓето да залепи нај па да најреално па да а конкретно а, ова, ова ова ме потекна да го кажам бидејќи исто такво нешто како што е реално е хип хоп ама е далечно и од мене и од тебе а, исто така се деси слична случка со еден артист кој што и ја и Дарко него слушаме реално иако знаеме за него ама ја немам никаква причина ама абсолютно никаква причина да го слушам А, збориме за Джойнер Лукас. Джойнер Лукас исто да имаше еден момент каде што буквално пред месец дена а, се стави на, на Инстаграм на видео или на што и да е, каде што збори на пост, каде што збори дека албумот кој што го работел последниве две години го скрепнал, го фрлил и вика почнеме одново ново дека стварите кои што ги правам не се свијат на луѓето кои што ми значат. Пуштил на некои фанови, вали дали имал private listening session, дали тоа се цинглови кои што веќе се година, година и пол стари. А, пошто Джойнер Лукас е многу чуден е у целава култура, брат. Као нема никакво влијание, има некакви врски, има некакви контакти, добива фичера со артисти кои што се исто толку кринджи ко него и е како многу чудно и не знам каде припаѓа во спектарот на хип-хопот. Нигде, Нигде. Мене такви артисти, мене ми немаат никакво значење, ми немаат тежина а, онак, преби Лоджик, него ли Лукас, и као, што исто така е работа. Ама, да, ама имаше, ама, тоа ти велам, имаше еден момент во мојот живот каде што ја с Лоджик стварно многу го слушав. На гоите микстейп денови беа нешто поинако него ли тоа што сега е, и го знаеме за тоа што е. Ама джојнер Лукас, а, буквално имаше отворено, се стаи на се, стаѓна, се стаѓна, видео или што и да е, може да го отворите. Мислам дека уште стои на неговиот профил и каде што и ги слушнав моите фанови. Ја овде поставам само заради вас и мислам дека музиката која што е крирам последните две години не е тоа што вие резонирате со, со тоа. И мислам дека е погрешен правец да дојдам и да извадам музиката која што вие не да ја слушат. Го фрлам албумот и почнувам од До тој степен каде што ве молам, моите DM се отворени, контактирате и ми, кажете ми што сакате да чуете. Што е скроз другата страна. како тоа е тоа е више онака као брат. Тоаш не си артист. Да. Мене ми е искрено. Тоа е тоа е премногу. Тоа е другата страна каде што ти толку потпаѓаш, ти фолаш брат, под секое можно она, а, под секој можен притисок брат. ја разбирам дека на артисти им е тешко сигурно ако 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 не се во ако не се во позиција да да прават што сакаат, ме разбираш, како такви веќе не ни постои, пошто луѓето денес као, немаат two flying shits about nobody и attention span е сведен на нула и кога стварно ќе те под мозбер, не ги интересираш ме, ќе заборават на тебе. И сваќам дека е многу тачи, посебно кога си Joiner Lucas брати не Ако сте Joiner Lucas фан, кажете ми дека сте брат, ве молам, сакам да ве пребрам колку сте брат. Онака кор Joiner Lucas фанови. Сигурно имам некој што не слуша што. Не, не, има. И ја не ни мислам ништо против, ама Ја никад не сум можел да се закачам на тоа брат. Корни барс као, се тоа што не сакам кај рапери он го има брат. Да. Секој бокс го го да. го, го е, брат. Де, Река, чек, чек, чек брат. И не знам брат. И као и сега онака имаш толкав момент онака кај што фолдаш све брат, кажеш што до тој степен им викаш, кажете ми да чујам брат. Ти треба да си, на крајот на денот, они се тука за да ја поддржуваат музиката што ти ја креираш да видат твојата верзија на ствари, а не е они да ти кажуваат што треба ти да направиш со музиката. Oh. тоа ми нема смисла. Ја разбирам фидбек, а ова например е добар фидбек еде што само слушаш, слушаш, слушаш и си инспириран да направиш нешто. А не, а не да ти кажувам ја да ти пишам се у се и направи песна со Lil Wayne, ти да му идеш да му пишеш на Lil Wayne да, да ти издаеш 16 Не брат, искрено? Не треба да функционира така. Не е тој фидбек што ти треба тебе од фанови. Заради тоа ти треба константен релис на музика за да вртиш и да знаеш што функционира и што не. Па дури и да навлегуваш уводи каде што не мислиш ко Исто и треки, Трејк, Трејк е тоа буквално последните 5 години има извадено се исфашта брат. Има извадено техно албум, електронски албум. Каде што луѓе многу го хејта, меѓу кои јас. Бидејќи ја единственото уживање у тој момент. У првиот пат кога го слушав, on nevermind беше Джимми Кукс, беше на крај на албум и после тоа масив. Не маси, се рачуна таа па песна е, на тој албум. Па не се, ама, ама а да, да. Ту, ме разбираш? Тоа, тоа баш ти шо каже, кога го гледаме, го гледаме каверот и си викава, ок, време е, ме разбираш, тоа е, ке растури човек, ов Джимми Кукс си скача, збесно е мрз, збесно е, Джимми Кукс беше исто така мега бе, брат. Джимми Кукс беше огромна песна. И со спотот со се. И после тоа имаш техно албум. Али, го вади и го јади, и, и го јади и хејтот критицизмот и ругањето и све. Луѓе се навикнуваат на тоа. Джойнер Лугас е другата страна, каде што тотално уште нема нема ни звадо албумот, го има пуштено одредени луѓе и после одредени песни на интернетот. И чита коментарите, сваќа дека не се позитивни и иде и го кине цел материјал што го има снимено до сега за да почне од ново. Кај почнуваш тогаш од ново? Чекај брат, ама знаеш како е работата? Јас не сум фан на Джойнер Лукас, Станав хейтер едно време, го зборев во, во трета сезона, кога песната со Future, која се вика Blackout, беше толку пушена од издавачките куки на Spotify, што ми се пушташе на секој можен, на секој можен, на секој можен на радио и на секој можен она рекомендација на Spotify. И од так. такт ме вадеше. Нака почнав да го мразам човекот само поради таа песна, бидејќи битот е трапиш, не е лош, Future е Future, Ама Лукас кога јас, влезе ми се грози брат, ми се гади, ми се повраќа. И сварно бев исфрустриран од оваа песна што ми се пушташе. И гледам се, они има извадено шест синглови предпост... со искавер, што претпоставувам дека треба да се делот седум извинете, да се делот тој албум. И онака има некоја песна со Young со Young Boy Never Broke Again, NBA Young Boy. Uh... има некои други синглови, претпоставувам искрено дека може би е момент на пробување на некои ствари што не им се свијат на фановите, ако премногу сака да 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 го направи тој кросовер или може би не кросовер, него тие да речеме индустријски фичерс, индустријски да. звук што може би неговите фанови него сакаат тоа од него. Предпоставувам дека е така бидејќи како што гледам според Синглои, онака и според тоа што знам колку ме нервираше песната со фучер го имам може би тоа чувство дека предпоставувам дека Џонер Лукас ќе се врати назад во својот бек малце поише нема да проба да брка нешто што па, сигурно. Сака да го, мисля, сигурно да го што мислам дека треба да го брка или што издавачката да куќа Сигурно. да го прави. Бидејќи предпоставам дека да ќе иде као под новоници назад, нема да иде нема да иде да напред, отвори, да се отвори да. на да. да шоп шо, шо напред, него така. ќе се врати назад на своето. Не знам кое е неговото вистинско е на пюр за што кое што сакаат фановите. Али ако се врати назад на своето и гледа дека овој овој експеримент не работи, тоа е фер. Тоа е шефер, ама ја ама да сиде да до тој степен каде <laughs> што ти ги прашуваш фановите апла, што сакаат и да им отвориш DM за да ти пишуваат. Тоа не знам брат, тоа не знам никаков функционира. Тоа не знам како... исто и ја мене веше тоа многу чудно брат. Така да Е, да разбирам тоа што сакаш да кажеш и може би тоа во неговиот случај правиот потек, брат. Па предпоставувам. Fall from Grace, си признавам да направив грешки. Мислам дека да тој ADHD му е најпознат албум. Да, познат ми мене по каварот, тој е во 2019-та. Според тоа што гледав, има неколку синглови. Има некоја да соработка со Timberland, како продуцент со Logic. Айсис, како да, таа му е најпознат. ISIS, си Само таа ја знам, брат. Само айсис, таа ја знам. Айсис. Таа е единствената песна што ја знам од Joyner Rules. И ја знам по име. Неа, не знам ни по мелодија, да ме пуштиш нема ни не да ми текне неа. Само знам ISIS, си Joyner Rules featuring Logic. Тоа. А да 2020-та ма сингловите беа 2019 излезени во март 2020, значи во ковид. И тука има некои трап соработки, гледам дека има Young Tak, има Logic, има Chris Brown, Timberland не е толку трап, значи fabulous. Така да предпоставувам дека е по pure hip hop звук, помање по раперски. Да. Не знам, али мојата теза е дека а рап културата и рап музиката не е нешто премногу склона на слушање на фидбек. позади по затворени врати е посебно во во тие студио сесии каде што луѓе нафрлуваат, нели, исто така има многу луѓе кои што она се contributors на песна, на одредени ствари, ќе дадат некој мислење, ќе дадат нешто, ќе некој нешто онака нешто ќе спомне, па можеби ќе замени работата, но тоа све е дур моментот не до до моментот до каде што немаш никаков продукт. Од кога ќе се извади продуктот, многу се ретки моментите каде што имаш ваков момент кој што имаше дрек и кој што има сега Джојнер Лукас каде што е другата страна на спектарот, каде што пропа ќе све уводи и валја ќе влези у лигал battle со неговиот со, со неговиот вако ако не ќе да го извади тој албум кој што има ветен на на на, на лейблот кој што он има потпишано тука ќе има да. и проблеми така да ка тоа тие се две различни страни на спекторот каде што онака фидбек во хип хоп е секогаш битна работа и мислам дека а, иако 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 дрейк Drake ги, ги, она, ги тие што ја критикуваат неговата музика и го прави тоа многу вешто и добро. А на крајот на денот мислам дека не е дека се толку лоши. Као, на, на крајот на денот има луѓе кои што си го споделуваат, меѓу кои ние си го споделуваме нашето мислење, но работава е дека на крајот на денот све е субјективно ние пробуваме да сме објективни максимално колку што можеме, но пак се тоа доаѓа од нашето субјективно онака тие и тој што имаме преслушано како го имаме прислушано и пробуваме само да го одаваме најобјективниот тек на работите, ме разбираш и а заради тоа мислам дека луѓе не треба толку да се скл... треба да се склони на на фидбек, но тоа да ги дае драйв за понатак, а не да скрпнуваат цели албуми. Един... знаеш како единственот единствениот единствениот начин каде што јас привакам човек да скрепне албум, и има скрепнувано албуми, има дешаун скрепнати албуми, има мал милион онака и тоа се ги има такви премногу а меѓу кои на пример и Джей Кул и Кендрик Ламар албумот каде што баш Джей Кол во, во, таа епизода која што ја со Лил Јакте дека има зборано дека у, на неколку наврати имаат направено 5-6 песни од која што мислам дека само една се појави се викаше Black Friday ако не се лажам а од 2013 до 2014 -та. и Вика баш вика тој беше добриот момент каде што он искача после прв албум го спрема вториот а, и вика после тоа као бевме као и чекај се ај да се да видиме како е оке не ни се свиѓа свадивме дека сме идеме у два различни правци го скрапнав. Океј, okay, албум, не е не функционирал. Имаш други моменти каде што, каде што, онак, детокс, така, најскрпнуваниот албум на сите времења брат каде што веќе верувам дека и не постои мислам не, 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 не постои брат како како и, добро да, да не идва. тракиве, тракиве постојат секако сигурен сум голем дел од нив и видео белден пошто се појавија на Комптон на тој компилациониот албум каде што светот не запозна реално и со Андерсон пак един мислам дека на дре во последните 20 години само за тоа сум му благодарен Не, дека не го, да. Дека, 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 ни го дае Андерсон пак, као Дре, доктор Дре го Андерсон пак на светот. Браво. И такви моменти имало имал, имало многу во хип-хопот и тоа е најнормално брат. Музика да биде скрепна така од дури многу голема број од македонски артисти се соочуваат со тоа кои ќе извадат нешто ќе ќе видат, не е ова тоа ќе го фрла, така ќе ќе пробаат нема да се. Ама кога ќе извадиш готов продукт и веќе кога ќе постои и сега имаш ти два синглови, имаш најавено дека ќе извадиш албум или седум синглови овој случај, синглови да извадиш од еден албум брат. Кокав ке е албумот, брат? 26 песни. Не знам, не знам кој е неговиот начин на владење на музика. Тоа само да ти кажам, би... брат, кој кој ролаут е овој сега ги загреваш луѓе от цела година, брат. Две години го спремаш албумов, имаш фичур од имаш како броски свик, брат. Броски да се вика песна сингл, брат. Ајде да пуштаме на песна која е песна Joiner Lucas, Бровски. брат. Шамар ти лепам, брат. Така е брат, така е. Нормална работа. Брат. Не знам, не сме упатени на неговиот начин на вадење на музика и неговите Ма, това, не, Тоа сам да ти прави, кажам, а... многу е чуден моментот каде што веќе имаш 7 синглови извадено, 6-7 синглови извадено брат и го скрепнеш што тоа е поголем летдаун. Претпоставувам, предпоставувам претпоставувам искрено дека и он сам не верува во тоа што това го прави за да да тоа това... а фидбекот од блиските и од фановите уште повеќе само го убедува дека не е тоа тоа што сакате да го прави. Тоа е лежит се надам дека ќе се врати во своја во својот дека ќе прави музика што сака да ја прави бидејќи тоа се менува секој артист јас можам да зборам од страна на диџеј секој диџеј јас во различни недели месеци фази од животот сакам да пуштам различни музики брат и за мене тоа е добро да има еволуција во твојот саунд тејст да се враќаш назад и додиш да напред и да експериментираш со други звуци како кој си ти во моментов кој е Айрис во ноември 2023 година тоа и тоа и тоа, и тоа е Заради Тоа ми се Ова е Дрейко последниве три недели како се осеки, брат. Да. Заради тоа е толку добро, брат. Да. Се гледа дека е повредлив, се гледа дека дека го имаат курчено, се гледаат и се вика чекаве ка се и кажам ствари што ги чувствувам мевеви. И се гледа дека е на презради тоа ти викам свежо е, брат. Сегашно е, презент е, брат. И заради тоа е тоа баш тоа што го кажа, брат. У последниве онкао се осеки, у последниве три недели, ова е тоа кулминација негова, брат. И ги има склопено упет ти викам и за тоа тоа и е многу поударно ми беше да не беше дел од проектот брат да го правеше да. како посебно нешто и да видеше да беше Scary Hours 3 ова мислам дека е многу добар момент што се надам дека ќе остави поголем поголем печат на на сцената тоа го прават луѓе овој колеги Джун кој што седнува со алхимисте на нерала во вилата го снимаат цел проект снимаат спот го варат проектот снима документарец го варат проектот варат документарец мислам дека во денешно време овој начинот на вадење на музика краток проект, добар за случај, напрену кратко време со одредена енергија, брзо спакуван и брзо пуштен на стриминг сервисите, без, без големо пумпање, без големи очекувања. Посебно за ствари што се вакви кои што треба да се кажат повеќе ствари. А на сцената има многу индустријски ствари, многу over ствари, да. оверхайпнати ствари, многу Реално да. оверпродюс ствари, без разлика дали е тоа во музичка, во музичка смисла, во видео смисла, во промотивна смисла или во можеби фешен смисла како од толку што е се преиндустријско и пренапраено да е подновоници квалитетно так. и има изгубено душата ова е многу многу искрен совет за македонските артисти кои има зборено со нашите блиски пријатели кои се артисти на македонската сцена брат мислам дека многу поголем ефект има да снимиш една песна денеска утре да снимиме едно видео со телефони да ја ставиш на YouTube околу нешто некој проект што се спрема шест месец. Смешно е, брат, да го нарачаш проект, Песна од две минути, брат, поише спото ти кошта неголи, неголи време, не да го имаш не само ко... шо да, не само шо кошта, брат, него ка... Прво е тоа шо кошта, да, ама и ка... Не, не, не само фина... кошта поише време, менеджмент, а енергија, Ама и, ама и брат, го време ама и за песната да ја направиш болја бе. Брат. Ама и се, ама не брат, песната да е направена како што е, зашто не отиде што може побрзо или ролаут на Што се чека, интерес. што се прави ага. као како дај дај ни нешто што е искрено, дај ни нешто што е пјур ако немаш пари за спот, немаш пари за спот, сними со телефон, ако немаш ако немаш ни пари за ни за спот, сними рил со предна камера брат или било што, онака толку сима си се изгубено на сцена ваша како фали нешто што е најпјур и нешто што е најискрено. И затоа толку толку добро резонира со нас дека е, што кажат и презенте тука е направено е сега, пуштено е така и луѓето го слушаат се музика на Spotify, не се слуша на YouTube. Излага нешто до треба само да се потрудиш да, стигне до до слушателите да знаат дека си изводил проект, бидејќи Kodak Black изводил албум, никој не знаеше дека изводил албум. Беше Kodak Black има албум. Да. Мислам баш кога го постираш и на и на Discord преконата нерала. Така. Имаше кога Black една ситуација кога беше на Drink Champs. Малца не присвест. свест. Тоа беше. Да, кога кога не знаеш што шемпејка си Али има добар сингл, Не, е, не битно, сакам да кажам дека е битно да битно да, да, да се пушти зборот. Да не се хајпне премногу, да биде музиката квалитетна и презент да биде да може да резонира со луѓето. Звучи многу поедноставно него што е, ама ама мислам дека е тоа најтешка да работа во ага, усвари. Ама не брат, ама тоа е најискрена работа, знаеш како кога е. кога него овертинкаш, сега треба на луѓето, значи луѓето цел живот се се мислеле како треба како треба од кога ќе на, направат музика што треба да прават со како треба да изврати тоа во бизнисните 40 50 години имало различни фази кога што давале демо на на, на на, издавачки куки па тие ја менувале музиката коменувале изгледот дури и некогаш името на бендот онака снимим снимале нов им, коменувале звукот им, коменувале стилот они им правале, па им продуцирале албум кавер а, имале цели департменти за тоа после тоа тоа ah, се менувало онака Знаеш, на, на, на кое време се враќаме Soulja Boy прај Crank Daddy става на LimeWire онак. Тоа ни фали во моментов, бидејќи да. и солџо Boy кога го прави тоа, го менја, го, го, вади, го ја, вади сцената од ваква, бидејќи сите имаат спотови, джиги спотови, онакви спотови, 2000-тите се таа ера, MTV ерата. Так. Такви некои као, други с, она side ефекти што нас не ни се свигаат во, во културата. И ова го вадиш, не, го вадиш нешто што е, да е квалитетно или неквалитетно, искрено е направено извадено. Јап. Yep. Значи сакам да кажам, битно е да стигне музиката до подалеку, ама уште побитно е да биде реално, да биде вистински, да закачи, да биде органска, брат. Organic Значи органска. Не ни треба, ни, не, не ти треба ни спот ни нишо, брат, како дај ни музиката да слушаме на Spotify, многу едноставно. Многу едноставно, ако музиката е добра, ќе закачи, ако не е добра, џабети и кол да ти сними спот како дефинитивно пак се срање брат тоа е што ти кажа апсолутно и пак е фейк и пак е вешташко тоа е тоа е така е тоа е all facts all facts и мислам дека заради тоа конкретно нашата сцена е у има таква она нема ништо брат нема ништо нема ништо тоа е. нема ништо не се нема десно мислам дека немаме едно нешто немаме видено кое што може кое што е в каде што ќе можеме да го збориме онака и каде што ќе можеме да да се посветиме и да правиме муавет. А сакаме. И тоа е многу жално, мислам дека Тоа е многу жално да немаме а, у два месеци у два месеци да собереме 10 македонски траки нови извадени последниве два месеци. Се, да е за ком... проектот на Марс, ја искрено го немаме уште преслушано, кога преслушаме, кога збориме за него. Јап. Yep. Кога време сега Дрейк не држи и нас. Јап. Yep. Зборуваме за кртизам, мислам дека се вика проектот, а најновиот кои, онико луѓе се единствените кои што вадат константно музика и тоа е тоа. Тоа е нашата сцена моментално. За жал, за подобро или за полошо. За полошо нормално пошто не може да биде тоа подобро бидејќи не може 10 колку и да се 5, 6, 7 луѓе, млади дечки кои што се па, имаат пасија кон музика, да бидат единствените кои што се константни на сцена. Само што се запишава на факултет, као... Тоа е. Shout Виар. we тема која сакавме да, да ја сбориме, која јас ја, ја ставив тука на, на листава на теми, инспириран од твој коментар на Дискорд, и го спомна неколку пати тоа, дорека го зборевме, с Hours 3, али чисто вага сакам да ми кажеш што мислиш за твојот коментар, за продукцијата на Alchemist. Кот Red Handed, ајде. Прочити да го коментарот во целост бидејќи тоа беше напишано in the moment, онака у сред рент. Премногу се пла... хајпна. <laughs> да, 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 <laughs> да, многу ме пукна, многу ме пукна јако. трајче пишува на дискорд. Дрек потврди дека Alchemist новиот стил на бумба музика из the way to go. Мислам дека тоа полека станува новиот правец кај киде хип-хопот. On God. On GD. А, uh, вак, uh... Ој е малку уврстеет ме од моја страна ептен ме удри ријакот кој кој го слуша фр го си признаваш вар добро. Си Не не може. Да ми кажа hold your како смири за што бреш не е нормален и реално да, мислам wishful thinking е. Како ја што сум сега моментално умствено и музички и тоа што ми ме, мене ме, ми ме, ме се свија, многу би сакал музиката на така на така да иде, ама сваќам дека не може како А Тоа, за, за за тоа да остане добро, треба да остане таз, та, таму сега кај што е моментално. И веќе има обиди, има моменти каде што тоа прелива во мејнстрим водите. И е сасвим нормално, и ова е многу добар момент. Заради тоа мене толку многу ми е важно, брат. Заради тоа мене, алхимист ми влага сега, оддамна ми бил, ама сега ми е зациментиран, веќе ми е бетониран, брат. Не можеш веќе да ми кажеш ништо дека алхимист не е топ 5, брат. Кој веќе имам аргументи. Човеков има Дрейк фичер, имаше Кендрик Ламар фичер, Лани. на најголемите артисти има дајано битови и луѓе ги имаат И многу е битно тоа. Од друга страна, ја сакам да се надоврзам. искрено, според мене ова мислам дека е оверстейтмент, ама а... бисакал, би сакал, следниот чекор да биде тоа што го имаме зборено со Дарко многу пати и не ќе веќе да се повторувам за тоа, тогу сам само едноставно да се деси е да има многу поголема свест у музиката, музиката само по себе да биде многу свесна, да биде многу по допирна, неголи да биде онака како само up in the како да не можеш да се поврзаш со неа, кога на пример албумот на офсет ништо да не ти значи. Ба. А, и многу да биде по онака а, да биде многу по, не знам како да објаснам брат, по хумана да биде, веќе тоа што многу индустријски тој, човечноста од музиката е извадена и на пример ова вака кога ќе добиеш нешто персонално нешто такво длабоко одма поише го цениш пошто да можеби ти не си дрейки, не го живееш неговиот живот и немаш не, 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 не жени што или не си се гледал со девојки што иделе у Колумбија да зимат да и се вратиле од богота со BBL па после да идат да го вратат газот али ќе направиш некаква корелација од да. некоја случка нешто ќе извадиш, да. разбираш. заради тоа Дрейк е еден од тие артисти кои што е најрелейтабл бидејќи тоа сега дарко тоа ќе ми остане брат како Future збори за лин вика јас борам за водки да навечер што ги пијам пат. Ама, ама така Та е. паралелата брат. Така е, таа е паралелата, ме разбираш како само само размерот е друг брат, смали се го размерот како. Океј, фьючер, Дар, дарк, Darko, линот, водката брат, таа е тоа е размерот, таа е таа она корелација измеѓу тие две ствари како едноставно е и мислам дека заради тоа а поише ствари, поише она а, која ќе кога кога ќе кажеш за музика и по посебно кога кога ќе кажеш за хип хоп, таа експресија, та, таа тоа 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 искажување на емоции, мислам дека треба да биде пренесено многу на почовечко ниво. И мислам дека Дрейк го дава тоа во во овој во, момент. Ме разбираш како пак на крајот на денот тоа реков повредлив е и заради тоа мислам дека толку е и хумано брат, као. има стигнато до него ова, бе. го има го има удрано заради тоа ова го прави брат. Ова е природна реакција на тоа што он го има чуено. Па да ви еба мајка да е, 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 дека можам да рапувам, разбираш, па и ќе го изедете и вие кога ќе ча булет и си кажува вика неќе да го чуе тоа, кога одеме кова е за само за нив. Кога ти ко фан на Дрек ти него заслужуваш да го слушаш погребања вот чега малце скокни да тракава да им кажам на нив нешто ти дека он унапред ти кажува дека трака да не е за тебе дека е на мене за некој друг сам си кажува дека е повредено тоа што го слушал брат Тој барот брат уште не можам да го заборам, тој со румот, брат, за да икеда, Shade Room од брат, за девојки да брат. Јуни е излези од Shade Room. Јуни излези од таа Shade Room. Уу, ние сме овде со спуштени <laughs> со спуштени ролетни. Хаос. Ме разбираш? Хаос брат, многу јако. Во ние сме со спуштени рола, а ролетна е овде има прозор. Као Многу јако. Да, да, да. Многу јако брат. Многу јако, многу искрено, многу такво таунто, to earth, брат, многу допира на човечко ниво брат и тоа е многу битно во музиката брат. Многу ствари се избега, избегадени веќе, многу се извадени надвор од пропорција, кој што луѓе уживаат just for the entertainment of music, брат. Го си, го си има изгубено тоа вистинското кое што значи хип-хоп и мислам дека тоа треба да се пази. И сега може би звучи многу елитистички, многу звучи олдхет, ама музика не е музика ако нема не human touch. И ако нема емоција, и ако не е таа емоција преведена каде што ти ко фан можеш да ја разбереш, можеш да се поврзаш со неа, тоаш не е музика, тоаш не е емоција. Е па брат, тоа е интересно со овој новиот стил на продукција кој што Алхимисти и еве со него заедно го на мапата сега последните години ти ги знаеш подобро сите продуценти кои ги имаат кои ги имаат тој звук јас сум многу голем фан на Static Select како еден исто така бу, бумба Филикан, на дефинитивно секој, на секој проект му се навраќам, му, го проверувам кој ги, ги изводи и кога сакам да слушам таков полуфај бумба апсолутно го бирам Static Select да за мојата доза на тоа така имаме зборено за Kota the Friend али мислам дека да оваа продукција сега што ја збориме и што станува се на последниве години и големо влијание за тоа имаат нели игри Зелда, цела, така. цела, музика што ти ја промовираш, Фреди Гипс, сите дури кои соработуваат со Алкимис, помладите помалите по артисти од од таа бранша и слично. Таму на та, на, на, таа продукција има по поголема емоција, малку поголема човечност. Иако ја не можеби нема некоја таква некоја друга енергија, ако так. споредиш со трап битовите кои се новиат на проектот на Offset, кој го дава како многу добар пример. Тука се гледа таа таа работа. Дрек не може на таков бит да влезе да збори вакви теми. Од 2020 Не срета, смисла. Од 2023 ако сакаш да збориш такви теми, не е дека овој сет не збори за Мири Джинс нисти вакви битови. Факт. Али ова е многу добра подлога да ги збориш овие работи од 2020 година пак да звучи свежо, бидејќи може да земе и примо бит што земал за се, Сандра Роуз, ама Абсолютно. нема да звучи свежо, бидејќи знаеме дека Дрейк во по последно во бирање на битови во продукцијата секогаш прогресивени оди напред, он може да земе и да, и, и да рапува добри на примо, ама мене лично ми се свига инспири, э, инспириран од вас, и получен од вас последниве години, научив да го прифакам тој звук, да ми легнува, да си барам фаворити, и јас од сите тие помали покецу хип -хопа. Да, дека и тој жанр е многу широк меѓу себе. Да, ама мислам дека како многу добар избор, ако сакаш да правиш вакво нешто, многу добар избор на, на звук, так. на естетика, звучна естетика е а, да отидеш таму, како вие продуценти или тип на продукција. Тој кој зборевме со Даре од длабока трага од задаголот во струмица кој ја покрај вас пак се врати ми се врати тој звук некако во и научив да го, да, да го, слушам а он паралелно он повеќе сакам да кажам дека сме биле едно време сме слушале слична музика како многу млади па после јас сум отишол скрос на нешто друго так. па се пак се враќаме тука пак јас се спојувам у неговиот правец него јас се враќам во Така. Во вот тој звук и во таа зона кај што многу луѓе кои на пример и ти си и ти си бил цело време таму присутен или он како продуцент бил таму присутен за тој звук, сакам да кажам дека се менува тоа и во 2023-та стварно звучи свежо да се рапува на на ваков бит, uh, посебно кога сакаш да да си ги кажеш работите да имаш поише простор за барс и се тоа да звучи малце по soulful и да не е толку дигитално uh, и спродуцирано како кажам пластично како што звучи продукцијата на проектот на Offset, иако е многу квалитетна, истиот сентимент брав, само во друга страна. State смисла... of the art, е, ме разбираш, се гледа дека, дека дека, и она све све е направено кошо треба. Ја не зборам од технички аспекти, ја зборам за човечноста на музиката. Да, Јас имав истиот сентимент само во друга, ма во малце поинак во конотација за Don FM на The Weekend. Ако се сеќаваш кога зборев така? на него, да. мене ми е тоа пре пре перфектно. Пре -пре, да, и не не ме возбудува никако брат, не го осеќам никако. Ја го имав тој проблем. Ја тоаш прекинав да слушам до уикенд. Исто. Ме, тој албум мене ме прекина ме, ме натера да прекинам да слушам до уикенд. От тоаш немам на до уикенд песна. Добро, сега песната популар која ми влезе во ротација летово звучи малку Я... инаку има, има има тој throwback 2000 малку звук звуки вајб. Многу интересна трака и тоа супер да. е на да публиката и мене ми се свиѓа искрено за и за во клуб, и за на подиум, и за во бар, но и за случај за под дома мене ми се свија. Добре, добре, добре. Али тоа е нешто поразлично од било што од било, било што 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 Овој стил на битови, овој звук, не се слагам со тебе дека ќе го превземе хип-хопот. Да може... <laughs> не се слагам со себе дека ќе... Ке... Да, не може да <laughs> тој покет да стане не поголем, него само по-квалитетен. По-квалитетен, дефинитивно. По-голем не, не треба многу да станува. Супер е и респект за Екипа и респект за вас како луѓе, за нека ти Джеди Мана од кај нас на Дискорд, знам Буци, други луѓе кои пишуваа уште на ранните денови на Пандамониум за за овој звук, го так. го слушаат тој звук, да речеме можеби не од самиот старт, ама више долго време. Да, Шарот за луѓето кои го слушаат тој, кои го репрезентираат тоа, Шарот за луѓето што го прават тоа. Али не верувам дека може да отиде на повисоко ниво бидејќи нема многу од квалитетите кои се потребни за еден звук да биде прифатен од широката маса и да има примена Така е. Во различните ствари кои кои што ги репрезентира хипхопот. Пред се тука мислам на слушање на музика во различни е, делови од животот и различни е, она моменти од самиот ден, на пример, возење кола, клуб, вежбање, играње кошарка, гулежа да, дома со девојка, со партнер, е, слушање музика додека се водиш во метро и така надака, и така натака. Хипхопот како музика и обшто музика ти има многу голема примена во сите тие различни делови од животот. Ова ми е ми примена во многу мал мал дел од сите де тие ствари или за многу мала група на луѓе, што е окей okay, и така треба да биде. Така и треба да биде. Нека останато е после согласувам му тоа. Бидејќи бидејќи тоа беше едно од стварите кои не ги спомнавме прошли пат за коментарите на Джей Кол на подкастот кај Лили Акти. Джей Кол имаше на многу добра аналогија која после 20 години на слушање на хип-хоп ме удри, ме ме ме, ме шекнен колку збореше дека порано со другарите кои збореле за рапери ги споредувале со кошаркари. Ова е Коби Брајант, овој е Кевин Гарнет, овој кој ши игра одбрана, овој поише стрент, овој поише финес, овој онака стил вика после години сфативме дека устори не треба да ги споредуваме со кошаркари, вика сите многу од стварите се сосема различна дисциплина и почнавме да ги споредуваме со трак и филд, односно со како се сега тоа кај нас не гимнастика, него... Атлетика. На, атлетика, точно. Атлетика. Атлетика, значи има хип-хопот ако го споредиш атлетика има многу големи сличности бидејќи мислам може да може да го споредуваш така бидејќи во атлетика има многу многу различни дисциплини, дисциплини да. кои бараат различен пристап, различен скил сет, различен талент, различен начин на тренирање, различен аутпут, различен она изглед, градба, естетика, фи физички изглед, квалитети и се останато. Значи буквално споредбата беше како некои рапери може да ги споредиш што трчање на 100 метри, што е можеби најатрактивната и најтешката верзија тоа, некој може да ги споредиш што скокање во далечина, некој може да ги споредиш што фрлање ѓуле, фрлање yep. диск, трчање маратон. Сите тие работи се различни едно од друга. Сите тие работи бараат различна припрема, бараат различен талент, различни квалитети да поседува тој, тој што тој што ги прави. И тоа е многу добра паралела бидејќи стварно осеќам посебно во денешно време Зборуваме за овие покет со кога во Амок радио, ги, ги, ставивме на мапата дека кога сеќаме тоа дека се појавуваат различни покет, сега е повеќе од кога е евидентно дека не можеш да ги споредуваш по ист, по исти критериум сите ствари, сите се спаѓаат под тој голем чадор на хип-хоп, некој оди до една крајност, некој оди до друга крајност, ама како и Playboy Carti и Lil Yachty и 21 Savage и Kiglock и Grizzella да екипата и uh, YG Taiga и било кој така. West Coast rapper и Кота the Friend и Джойнер Лукас, сите имаат онака сите спаѓаат под тој еден голем чадор ама сите од нив имаат различни скилсет ги интересираат различни работи своето време го, го посветуваат на различни на правење на различни работи и вложување во нивниот крафт и нивната онака нивната вештина за одредени работи и затоа е многу тешко да се артисти кој Jake Cole или Kyle Као прво, они самите не го бараат истото, истото од музика, истото што не бара да. метр алхемисти, метро истото од својата продукција или некој продуцент како мастер кој па прави најем немогу, клубски бенгери или Правилно на времето или слично. Као, има тука многу покет, многу различни вештини, многу различни дисциплини. И добро е да пробуваш да го најдеш убавото во сите, да се пробуваш да си најдеш инспирација и да го цениш тоа за тоа што е. Јас така научив да го ценам овој новиот бумбаб звук, Исто како што некои други луѓе научуваат да го ценат баблгам рапот или Soundcloud рапот или э, некој друг покет на Мемфис трап или било што од сцената кога тоа беше нов звук и беше тешко на луѓето да го сварат, посебно за луѓе кои слушале традиционален хип-хоп биле израснати во 90-те или 2000-те биле научени на Снуб, э, Dre, продук, Дре, Dre Продукција, Премиер Продукција Snoop Dogg, нас, Jay-Z, 50, Nelly, зависи. И таму има и таму кога размислиш од таа перспектива и таму има многу различни покет, имаш Outkast, 90 имаш нас, имаш Juvenile, имаш Тупак, како тоа се скрос различни. Од оваа гледна точка, ако ги дисектираш, дисектираш онака како ги влезеш длабоко и ги, ги расчениш, ќе видиш дека стори таму многу различни skill спаја спаѓаат доаѓаат до израз во игра. Као Jarul, DMX и Нели, Чинги, и Светоа. Онака Lil Jon во Атланта, Too Short, E40, Bay Area кои носат сосема поинаков звук и сосема поинаква естетика, Eminem, D12 од Детройт, Kanye West Chicago и uh, Mos Def, uh, Common целата таа екипа стариот Kanye. Кога размислиш така и кога ќе тоа кога ќе пресликаш таа Та, та, та аналогија на, на, на денешнава сцена, кај што уште повеќе зразна бидејќи имаш уште поголеми крајности, тоа мислам дека тоа што го тоа е тоа што е убаво во хип-хопот и ние можеме да избереме. Добро, ми се слуша овој новиот бумов звук, сиам фаворити од тоа, сиам продуценти што ми се свигаат, стиго слушам тоа. Ако сакам, ако ми треба trap fix, сидам кај Kid Glock, ако ми треба party fix, сидам кај некој друг, сидам кај некој најголем артист кој прави најголеми бенгери да рече многу добра аналогија и мислам дека многу добро се поклапа со тоа што го пишат ја го не се слагам, ама ми беше као уште еднаш само ми се покажа тоа дека да, ова е само ова е само едно од стварите, исто како што едно од стварите беше гид продукција так. на албумот на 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 на, да. на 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 на, на Дрек, значи таа Rage опиум продукција, како и да се вика. Помладите не не фаќате за збор, стари сме не ја толку Реал. толку таа сцена. Значи, Еве, јас не ја пратам толку ни таа, ни твојата сцена под наводници, не ја пратам толку ни реч сцена, тама си пратам други 4-5 покетс ги пратам по по искрено во сцената. Посебно ако од наша перспектива како во, во Европа ги ставиш тука, у миксот ги ставиш и британската сцена, кај што и таму можам да ги да бидејќи слушам многу, можам да расч, да расчленам на неколку под под сцени по помали покетс кои што ги спомнавме. Накс, э, Лоел Карнер, па, така е Санте, Saint Така. Тука ми се Nefis Mols M Hanchos Cross друг друг звук. Heady One, значи по по drill drill звук. Дека не можеш да ги споредиш меѓу себе. Да, да, да. И дури тука имаш и после AJ Tracy кој е pure pure rapper, ама има и комерцијален на пил, Skepta кој е OG, так. милион други артисти кои кои, кои со кои со работува, кои идат пуши на кај Afro, као Western, као NSG, имаш а, девојката со долгата со А, Little Sims. Little, Little Sims имаш тука slow thai, нели го зборевме на времето кога беше поблизог до нас. Yep. као и таму имаш ко да се различни. Кај нас во Македонија се слуша многу македонски, македонски хип-хоп, балкански хип-хоп, европски хип-хоп, yep. германски, италијански, француски можеби, не знам. Има имаш тука многу покес. За крај битното е битно е тоа да, да, да научиш да ги цениш другите талентот на другите, тоа што они го даваат, ако си артист или диджи да се инспирираш од тоа, и зашто да не се се спои, се, се премости таа разлика и се направат со работки кои тука и ако ништо друго, ако ништо друго бар да се почитува, бидејќи тоа беше најголемиот тејковеј од Джей uh, Коли и Лили Јакти што како научивме да се почитува, да го почитуваме еден на друг, туѓото, тоа што е твое, научив да го почитувам, ми требаше време, ама сваќам дека ти тоа што го правиш не можам јас да го направам. Имаше на такви случаи на македонската сцена кај што некои луѓе како као, као пародија пробуваа да прават трапот за јабанција и не функционираше тоа добро кој што функционираше трапот на праската и на синката. Дека тоа е тотално не можеш ти ако како прво ако, ако размислуваш како рапер не можеш да направиш ова вака. Како пиу рапер под наводни. да, да поинаков е пристапот, од поинаков е скилсет, од поинаков е од поинаков место доаѓа да инспирацијата. И мајндсетот што влагаш ти која ќе кога креираш музиката, да. кога што креираш. Да. Апсолутно. Само на Хопсин ќе му остане најголемиот хит да му биде така кај што мрморец. Е, пак, еден од тие примери <laughs> на на, светско ниво, брат. Ништо, да не бегам од темата, Дарко, ова беше многу добра ора дисекција на, на сето тоа. Ја не ни имам што да то кажем. Мислам дека го каже и мислам дека се тоа што сега кажа и се тоа што што го објасни онака дечки 100% ви го ставам ко хајлайт ова у у, у риелс на инстаграм дарко орента 4 минути за за хипхопот ама тоа е убавината за хипхопот мислам дека и тоа нас не праи фанови дефинитивно ја тоа само ќе кажам дека тоа е заради тоа јас го сметам хипхопот за најубавата музика која што постои бидејќи е толку многу пространа и широка каде што и е доволно отворена каде што можеш да бидеш и да се пронедеш во многу, многу мали, многу големи, многу специфични поинци. И мислам дека заради тоа е жанрот е толку многу убав и е толку многу а, шаран, шарен и, и онака, playful е брат. Можеш да правиш саш со него, као дури и до такви моменти каде што е бе спомна Детройт, ја ќе спомнат и, и, и Дени Браун. Дени Браун извади нов албум, исто така кој што се уште го неам слушнато, ама знам дека да е тотално откачен, ме разбираш и као од исто место потекнуваат Мик Дженки заедно со Ке, со со Уест, две различни генерации, тотален различен пристап на музиката, така да можеме да идеме скрос многу длабоко да навлеземе во соа, ама мислам дека нема потреба да бидејќи биде, го објасни многу во и многу ми се свија тоа искрено и ја го имав тој аха момент кога ми го кажа онака Џеко кога го спомна тоа на епизодата, а, дека ова е усвари атлетика, дека има многу дисциплини, и, дека сите сме дојдени за различни ствари не сме дојдени сите да за истата ствара, ама тука сме дел од истата култура. И заради тоа се вика хип-хоп култура, не се вика само хип-хоп музика. Обесно и фак е многу поише ствари и мислам дека треба да бидеме отворени кон тоа и да... И заради тоа ние сме овде, и ние, ние имаме наши преференции, не сме жртви сме на човечка природа. Но, но, имаме субјективни мислења, имаме преференции, имаме ствари кои што ги сакаме, имаме работи кои што не можеме да ги прифатиме. Тоа е нормално, ама не го уништуваме или не го омеложува. Омаловажуваме тру, трудот или продуктот некој, само можам да кажам дека не ми се свиѓа и не е за мене. Не е за мене, тоа. И тоа е тоа. И мислам дека Дарко многу објасни и дефинитивно мислам дека тоа ќе, ке... така. Тоа е тоа. тоа. Ова е... Мислам дека мислам е дека многу добар, многу, многу реален, многу човечки му, буквално кажа како што... И го објасни. Ја објасни убавината на хип-хоп музиката, да брат ја стаја тоа што јас, ја, јас би, пример не би можел да го кажам кога некој ќе ме праша зашто хип-хоп музика. Ако некој ми праша зашто слушам хип-хоп музика, мислам дека тоа би било одговорот. Тоа е тоа, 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 тоа е убавината на музиката, тоа е, тоа е зашто јас сум фан преце на, на хип-хоп музика. Да, добро, ја фанови сме и поради некои други работи, ама мислам дека тоа е тоа поради која музика во после 50 години уште е толку силна и толку распространата на секаде на светот има многу лојална фанбаза, јако таа фан база, со секојот на години тоа нека уште повеќе се менува и изгледа различно, ако порано можело да се приметат рапери или хип-хоп глави од, од далеку сега имаш различни видови на хип-хоп глави и за тоа може би од преголема популярност и комерцијален успех и сега е во последните години е во голем пат. Како култура ама и на, различни покет значи дека со текот на времето ако тие покет со останат живи, некои од нив ќе излезе на видели, некои ќе с... го врати хип-хопот пак во во прајмот и не ни треба да биде цело време во комерцијалниот прајм, бидејќи тоа одзим одзима на долг рок на во самата култура така да најубав најубави години бар за нашава генерација знаеме ние кога сме биле во, во тој пик било додека се додека тоа се развивало за го факало замавот ама уште не било онака фул комерцијално искористено од страна на издавачките куки не такао имало тука се онаква баш кога бабла која е најжешко која е нај тогаш не кре, не, не и нај најмногу она тоа што те заграбчува тие години на што луѓето кои биле основно или средно слуша, слушале таа музика и после станале фанови на хип хопот сложи од баш поради тие 3-4 години кои биле инспирирани кои хип хопот нудела онака многу голем многу квалитетен и многу добар аутпут бар тоа тоа го спорам конкретно за втората златна ера мене според мене мислам дека трајче ќе се сложи со мене а мислам дека Джейкол го кажа тоа исто така што само yeah. беше потврда за за, за, за тоа бидејќи ја го многу нашата нова златна втората златна ера на нашата, нашата генерација. Тоа е нашата што, златна Од 2012 до 2017, така тие 4-5 години, 2013 до 2018, како сакате земете го, али ја мислам дека 2018 више не спаѓа таму. Мислам дека таму од 2011 до okay. 2012 више веќе бевме онака. Веќе имаше проекти искочено кои што 2012? -та? 2012. -та. Да, да, да. 2012-та веќе бевме на голема, во Да. Имавме и се проки, имавме да. Трейк, имавме Кендрик Ламар. Имаше се брат. Имаше Джейко, имаше, имаше имаше Мекл Мор, имаше Тайга, Мастер продукција. Нема прав муабет за такви и за и за тие тие по тоа што Мек Милер имаше Уалеј, Мик Мил. тоа Рик Рос беше као тоа. Мек Милер 2012-та е Макаделик брат. Да, да, Со Джуси Джей, ме разбираш, као... Тоа што, што тие моменти кои почнува онака линот се е уште е тука као ме разбираш и тоа трап музика да стане малце по мрачна онака се влагаат у психотропни субстанции се користат има и тоа многу голема вакво Дени Браун е тука као имаше ти, ти луѓето што се појавува на контрол брат ме разбираш контрол брат не не контрол извини one train, one train. да ме разбираш као дури имаше тука ликови брат ко раф. Исто така. И фраф и екшн со работка. Исто така, да, со хиле. Ролдо брци да. Брцо на тоа тоа, ја тоаш првпат слушнав за ја тоаш ја тоаш првпат слушнав уопште за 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 Хери Фрод. Да. Така да, тоа е, мислам дека Френч Монтана. French Montana, исто така, исто така, исто така. Исто така. па пардон, 2012, ба, брат, deluxe за Добро да, да ме оние микс епико Mac and Cheese Shot Color 2010, брат, дека онеко Дрли. Дрли, да. Дрли. тоа за кога се, гиор... се појави 2012-та. Така да веќе ја мене ако ме мене ако ме прашаш мене кога ми почна вистински вистински ми почна, мислам дека беше 2012-та. 2011-та уште беше сумливо. Да. Не, не, тогаш да. Тогаш се градеш. Се градеш. 2012-та почна, се слагам. 2012-та веќе Ја скрши врата да влезе низ неа. Да, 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 да. Тоаш уште стоевме на врата, пробувавме да го турнеме 2012-та више влезе каде што веќе се знаеше дека ту чейнс бе брат ту да ту брат, брат исто така мега Тие беа, из... ама да, се слагам дека до Astro World би рекол дека не, Astro World беше онака како Абе да брат, ама време се по се појави многу други а, нус појави и затоа мислам дека Абсолютно. не може да го кажеш дека е златна ера, не е дека во 2014 немало, ама како имаше еден период таму некаде до Culture на Migos кај што не дека немаше лоша музика, ама стварно се што излагаше беше многу добро. Да, да, да. Апсолутно. Повсе беше двојката више не беше тоа тоа. Калчер тројката воопште не беше тоа тоа. Апсолутно. Дека тука спаѓа на пример, Родео спаѓа во прајмот на тоа, ама Бърцин Де Trap... Не знам. Имаше тука гузбам се тука, има големи бенгери, ама има големи да кажам дека е дело златната ера, не знам. Да. Не сум сигурен. <laughs> да, пошто беше по полош албум не што што беше родел. Да речеме дека 2018 го кажавме тој почнал епизод, тоа тоаш почнува почнува падот тоа може да се да каже да. деклајнот почнува од ден ден така дроп Astro World надоле. Дефинитивно. Али како се кажа златна ера може да земе дека више се тава 6 години брат може би 6 години се многу. Ама па ако може да се земат тие 6 нека берат од 2012 до 2018. Така. Да, ма првите 2-3 години мислам дека тогаш буквално онака и се појавата и на Kit Кој имаше ствари кои што се дешаваат 2010-2011. Ама тие беа подлогата за тоа. Ш... Ама тоа е подлогата за 2012-та веќе. Брат вона... Лифа е тука. Кој беше првата журка која, е, која се организи? Тоаш кога пушташе ти тој првиот сет кој го. А, беше така, 2, првата 13-та. Не, првата трап за up журка се дешава во јуни 2014-та, а првата првата журка што се пушта фул трап set од моја страна беше на час со бас, ако не се лажам така се викаше журката на бас инфузија, март 2014-та. Така беше неколку да. месеци пред Трап Неколку месеци фака, пред да факап, бе, тоа беше инспирација да се направи Трап да факап као журка. Луда работа. Тоа мислам дека, тоа ми беше хайлайт. Мислам дека до тоаш немав, немав такво нешто и мислам дека тоаш беше прв пат, прв момент. Тоа беше многу јак момент. Ке да ке ја Слободно, слободно. Брат, тоа беше многу јак момент. Мислам, веќе ја и Дарко почнавме да се дружиме а, и другарувавме, веќе знаевме дека ги имаме истите интереси за и за музика, пошто веќе веќе зборевме, бевме длабоко навлезени во сето тоа и онака сфативме дека сме малце луѓе сега, нормално. Ја ја не бев толку на секојдневна секој база со Дарко онака, ама Дарко знаеше дека сум еден од луѓето кои што ја прати таа сцена и он нормално узмува бе, со други луѓе кои што ета нормално Дарко што е Дарко и е диџеј и, и, луѓе го знаат из Македонија и из Скопје. Онака стапилу контакт. Тоа беше драм, а, а, дабстеп не што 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 ти drum and bass dubstep беше а, не joy nice dubstep joy nice од Америка беше ден да врти музика на плочи таков американски pure yep pure dubstep old school dubstep да реч. old school dubstep. и као окей, okay, доаѓа ама сваќаме дека уствари после тоа ќе дарко ајри скрич пишуваше дека има trap set така така беше, така беше од 3.5 до 5 од 3.5 до 5 у капанан дечки ја отидов од 12 во не влегов во три у, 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 у капана Ти до само пивце да си купам и седев на тарасот. Да, Хари, брат, беше таму. Тоа може би еден од моментите дека шептен се се сближивме со него. Шарал Хари. Шарал си... Мелани Буджи с таму беа. се секјам са друг ведран знам дека беше имаше други луѓе кои... И онака, дар, дарко, дарко почнуе и само гледаш и као тоаш бевме онака веќе. тоа беше свег ерата. И тоа таму бевме онака, таму бевме сите... Ерирани кошулчиња, панталони се мање виши исти, ама као такви бевме Air Force-ки. Да, не бек носев јас. Не бек чедар кој носеше, ја уште не бев бигон хец. Има фанаков, има фанаков дрвен... Драве, сигурно, ланче, дрвен, да. бидз, бидз. Да, да. Да, да, да. Светоа, тоа уискалифа тај бит. Да, уиска не, Мек Милер не беше инспирација за стилот. Мек Милер, ама тоа е, уиска лифа Питсбург, брат. Да, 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 Питсбург капче, брат. Питсбург за тоа беше? Не, знам дали со тоа таму, ама да. И И као, онака, почнува Дарко, толка знаев само дека треба напред да идам, ги оставив, Мелани, Буджи ги оставив. Се дечки, сајате со мене напред, ама викам, мислам дека ќе има шутки. Као, ова, мајнджи, ова беше воопште прв фул сет, може би некаде, ќе чуеш мрси, да рачуеш. Кај мене во ротација беа, тоа беше више убиден поис, мрси, имаше некои не, не, не. трап кои ги пуштавме. Све бе и рикрос, кога ќе дојеш во да мојто душтво ќе те замара, ќе да пушташ рикрос. Нормално, имаше, имаше песни веќе кои што беа пенетрирани, дека служевме Шон Поли вакво го на, на, на искачување или House of Pain, Дарко беше, заради тоа Дарко беше промената, ама никога ще немаше десено да има full trap set. И кога веќе тука бевме сите онака едвај чекавме брат. Јас само едвај чекав да заврши човекот брат. Завршува он, драго се мести уште памтам брат, застанувам напред и тука беше тука беше Харија, тука првпат го познав Хари брат. Хари беше десно од мене, Дамзи беше до него. Они беа екипа од Прилеп доени. Еко ја тука до нив сам брат, моето друштво позади не ја се гужва напред брат. Драго пуш, пушна музика пушти пуш, пуш, тука брат. Мислам дека прво нешто, дали беше мислам дека на на Трап Лорот, мислам дека Не, па сигурно претпоставувам дека е нешто као work или нешто такво дека е Work Work ремиксот и мислам дека тоа беше full експлозија онака како не можам да ви опишам колку тестостерон имаше, <laughs> овако како не не се ни да девојчиња да сите избега Авако, сега Дарко нормално сега више него го сака тоа нормално род млади бев сосема разбирливо ама тогаш не можам да ви опишам каква енергија беше тоа Јас знам дека ја турна фен звучник, It is what it is. Капа на не. Го собрав, му одмаго вратев, ме работеше света. Вратев му упаѓање. Ама го турнав, беше хаос, беше многу хаотично и беше првиот тест за за енергијата што ја носат луѓе доене на таква журка. Да. Кога тоа беше првиот пат. И многу ми е мило дека бев дел тоа. Кога тоа беше првиот, нормално, тоа беше веќе базис за да се стапи умувавет и да се направи умувавет и за трап да факап. And nothing was the same. Да, Шарот Бас Инфузија, што беше организатор на тој настан, што а, ми даја шанса да пуштам музика и а, на Street FM радио после тоа и бевме у добар контакт и предходни на студентско радио, кој имав емисија таму и до ден денес стоиме многу добри, еден од луѓето кои многу ги ценам и ги почитувам за како дел од моето патување, посебно во таа трап, трап сцената, да речеме, A, сцена бидејќи знаеш кога кога станува збор за таква алтернативна сцена многу е битна многу се битни луѓето секогаш се битни луѓето со кои се опружен ама како битно е да имаш луѓе кои се отворени со кои имаш добра енергија и луѓе кои што ќе те стават на да, ствари да, не да. нема не, ќе те стават на ствари онака брат на е, еј ова е добро ова не е добро кога ти пуштат музика ти нивки пушташ музика како така тој момент на таа меѓусебна инспирација и мотивација и креативна експлозија така, така така се шири така така настани, трап да фака и Шарот Драги, Андреј Мутер, Марса кој беше таму самиот старт. Ке збориме за Трап да факап. Има нешто интересно са се спрема со so, ТДФУ. Uh, stay tuned. Stay tuned. И ја немам појма за ова така да. Сеја после правиме муавет. И ја и он ќе правиме муавет. Ова тема, ова тема само се начна. Трајче, трајче е, е начна, али... Само stay tuned. Да. <laughs> дечки, all in all, мислам дека ова беше усварит. Тој муавет. Знаеш, ја и Дарко ја сакаме култура у која што изради тоа така сладко збориме за неа. Мислам дека пак тој му обет сега што го направи, да се на што се надоврзавме дека и ова става тоа што го зборевме еден многу мал покет и еден многу мал лејн од целиот спектар на хип-хоп музиката. Посебно во последните 10 години само. Кога ние збореме за две години период брат каде што онака нас нема највеше највеше останато ум дека све се дешаваше тоа што кажа. Све тоа што се вадеше беше толку многу свежо, толку различно да такви дури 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 ду, не знам ке се седам на крко Бенз, брат ме разбираш как ренкинг мај кап тоа на со мик мил песна на како се викаше имаше крко Бенз, имаше една песна со со мик мил веше yeah, то не знам. хит че веше таа ама тоа ка... Тие се тие моменти, мислам дека Дарко стварно многу убаво објасни моментот зошто защо зошто зошто уствари таа аналогија само се на доврза на Джейкол Джейкол исто така многу добро го објаснува а um. мислам дека Дарко дае da уште еден уште еден многу добар уште една многу добра елемент уште една добра димензија дае на на целиот и муабет дека и таа баш географска географска точка уствари на на хип-хоп музиката колку е многу влијателна во, во Америка и дека и само по себе и тоа уште толку го прави хип-хопот да биде многу по вибрантен и различен и колорфул и, све и, и, colorful, и тоа што И фактички тие се тие карактеристики кои што ден денес 20 години подоцна и плюс се уште нас не задржуваат у хип-хоп музиката week in, week out, да бидеме овде да збориме за неа и да ја негуваме на тој начин на кој што знаеме најдобро. Дефинитивно. Mick Mill featuring Kirk Banks, Young and Gitney. Young and I'm Gitney. Young and I'm Gitney. Абдури, ја не дека бексен тетус. Ле, тоа беше исто така. Тоа беше исто така. И јаме зборано за овие ствари, нема да се повторуваме, ама многу ми беше мило дека го направим во обедот, пошто, онака, сам по себе си дој и не можев да не го направам. Не можев да не го направам. За крај, а, uh, би да спомнам дека uh, исто ко што кажа Дарко ова е тој период каде што веќе следуваат и некои тековни настани, настани кои што бевме дел исто така лани кои што на кои што учествувавме и мислам дека е многу добро чисто и да ја најавиме бидејќи сакаме да ја испромовираме, и сакаме mm -hmm. да споменеме дека ќе бидеме дел од тоа. Зборуваме за Peer Music Conference, а, која што е 25 Uh, не, десета, извини. Десета, десета. значи има два, два таксера 25 и Pin Music Conference uh, 10th Anniversary, каде што десета, десета година поред ние сме а, ние ние имаме честа втора година поред да настапуваме на на Pin Music Conference овој пат и како официјални делегати на на конференцијата лани бевме само како гости кои што онака на еден начин настапија направи еден мал тейковер, збореа за, за дешавањата таму, праја, имавме кратки интервјуа со гости кои што беа дел од Пин, од Пин Мюзик Конференс, па и ни даа, мислам, нас добра, добра, добра перспектива, онак, и ни даа добар тренинг, и мислам дека беше многу добро искуство, мене ми беше прв пат, дарко знам дека има поише пати од идено таму, а, и, и, и присуствувано на Пин Мюзик Конференс, и он е уствари човек кој што уште пред пандамонија, мене ми има зборано за значењето на вакви ствари, а, и мислам дека не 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 знаев колку е колко е добро и колку е информативно и колку е битно се до лани дори не го искусев тоа а и мислам дека посебно за артисти посебно за за продуценти за луѓе кои што сакат да бидат дел од музичкиот бизнис од културата а, од ја би рекол музик музик бизнис ова не е специфицирано за хип-хоп ама секогаш ќе има представници од хип-хоп музиката но мислам дека е битно да се искуси и да се чуе бидејќи на крајот на денот е музика и можеш да се инспирираш. Има многу различни артисти од цел свет, делегати од од, цела Европа кои што доаѓаат и зборат, збор, има различни токс, ки има различни панели кои што се многу интересни. И онака, трае два дена. Да, тоа е многу интересно, брат. А, ќе трае повеќе денови оваа година, четврток, петок, сабота, ако не се лажам. Преку ден има панели во МКЦ на различни на неколку различни локации во МКЦ, кино, фросина, презентации во, во галеријата. Ние сме или ќе бидеме во галерија МКЦ кога бевме во Лани или ќе бидеме во малото кино стејдж ќе има повеќе стејдови сакам да кажам повеќе содржини меѓу кои панели некои што гости ќе бидат э, луѓе од музичкиот бизнис од цела Европа па можеби и пошироко кои што ќе зборат на различни теми фестивали организација менаџмент на, на артисти слично ќе ги ќе, ќе прочитаме некои од најинтересните панели кои нас не, нас нас, нас не впечаток ќе има презентации за некои нови э, трендови ки има э, listening сесии, значи ќе може со промотери, со менаджери од цела Европа, значи со промотери кои букираат артисти на фестивали, да бидете во иста да ми ја пуштите музиката, битовите што и да е, да правите контакт со нив и тоа е вакви ствари се многу битни за networking бидејќи сите луѓе кои се таму се дел од музичката, музичкиот бизнис, музичката култура од Македонија, од Балканот и од светот, и е многу добар момент и начин за стапување во контакт со правите луѓе кои работат behind the scenes и кои да, не ги знаеме. Не е Метро Бумин тука, ама може би некој од нечи камп на некој продуцентот или артистот од Европа ќе биде присутен тука, или со работник негов, или слично, кој може би ќе ги отвори вратите за други работи покасно. Тоа е денската програма, за да присутствувате на неја мора да се а, э, регистрирате, за бесплатно може да направите тоа на страната на Pink Conference МК, а на вечер има програма кај што има шоукейс настапи од различни групи, пак на повеќе стейджови. Вечерната програма е предвидена за кратки настапи на, на артистите. Шоки, значи, да се представат во кратко издание во најдобро можно светло. Како... Предат многу различна публика која што инако не би не би можеле сами да се го дозволат да, да, да го направат. Да, да прад, прад, го немаш, организира. немаш толку мюзик професионалс на едно место, на еден подиум, во еден момент, особено на некој ваков, публика, е, на да. ваков, значи, ваков конференција, на некој ваков настав. Видејќи, Еве, настапуваш пред луѓе кои стварно го работат ова и кои ако те слушаат и им се свиѓаш и стапиш во добар контакт со нив, оставиш добар впечаток, ќе размислат можеби ќе те букираат на некој фестивал на Зигет или било кај знам дека Пасфорд со работа многу блиску со Екзит, многу блиску со Зигет. Секогаш има представници од најголемите фестивали на Балканот, организации кои букираат артисти, кои прават соработки, интернационални соработки, луѓе кои поседуваат менеджмент компании, студија, онакви, други владени не невладени организации кои поддржуваат музика така да е добро место да се представат луѓето и е добро место луѓето да дојат да се поддржат, да научат нешто ќе бидам искрен од кога од првото издание на пин не пропуштам гледам да идам што да фатам што може поише панели ќе бидам искрен некои панели знаат да бират досадни монотони а пак треба саат време кога ќе научиш нешто и од тоа но најголем дел панелите мене ми се свигат ми интересни или можам да се најдам бар по нешто интересно од секоја тема так. што и дали можам јас да примерам дали можам после да со некој мој другар мој близок кој работи со музика или работи во некој друг бизнис ама може да се најде паралела помеѓу тоа или ако нешто друго да научиш како функционираат работите брат бидејќи мислам дека голем дел од артистите ако може така се нарачат кои сакаат да бидат дел од оваа сцена и оваа култура и овој бизнис Не знаат точно како функционираат работите behind the scenes. Ја нема таа бизнес логика позади стварите, што се одразува во нивните кариери и начинот на нивното функционирање. И ова е многу добар начин да добиеш сенс како ствари функционираат работите во вистинскиот свет, посебно во на Балканот, во Македонија и низ Европа, не функционираат слично на Балканот и во Европа, ама знаеме дека е тоа така, од секојаш било тоа така. Тоа не предности мана за некои работи, али сакам да кажам дека многу голем дол, голем дол панелите се интересни, може да ја бар можем да се најдам нешто што ме интересира, нешто што ќе ме, ме, ме натера да останам таму и да бидам таму присутен и да слушам или може би после после панело да се впуштам во конверзација со некој за одредена тема на на панелот или слично да се обработи нешто. Така да извадивме ја и трајче некои панели кои не звучат вака интересно на хартија да ги прочитаме, можеби со тоа ќе ве привлечеме да се регистрирате и да отидете. Стварно ако сте артист, ако сте човек што сака да работи во овој бизнес, топло го препорачуваме, не зема многу време пред пред ова е најдобро најдобро можно вложено време што може да го дајте овие 3-4 дена посебно панелите, концертите се са само плюс, али панелите и презентациите се тие што треба да се посетат да се изгубат по 4-5 сати, умкат се мислам дека е квалитетно потрошено време. Апсолутно. Апсолутно, дар колку што кажа не исто така и бевме и дел, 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 делани и онака а контактите кои што ги склопивме, муабетот кој што го направивме, инсајдот кој што го добивме беше онака без цена брат разбираш кога беше многу важен многу добар а имавме шанса да збориме со Кило имавме шанса да збориме со Алек и онака како многу добри муабети направи видов дека Алек исто така и годинава ќе настапи ќе ќе биде присутен тука така да и годинава ќе се видиме пак со со нашиот гости на подкаст ќе се ќе направиме еден кетчап ќе ке се посмееме ќе се видиме исто кои лани ние ние ќе настапуваме таму ќе бидеме делот од настанот ќе правиме на еден начин и на исто дисекција, еден кавреч на целиот настан ќе збореме за панелите кои што ние ќе идеме, ќе ги посетиме, може би да име наш тейк на стварите кои што, кои што се збора таму исто кој и лани и пропратно ке викнеме и ке биде пак на еден начин интерактивно, каде што било кој ќе може да седне да направи авет со нас, да, да сподели нешто, да, да, во, во, нормално во корелација со тоа што го збореме во тој момент и сега ќе обработиме некоја и сигурно тема која што ќе биде присутна на пин ќе може да ја воведеме ние во зависност од тоа колку ни дозволува времето. Така да би а, мислам дека би било добро а, за па дури па, ако ако сте кој што кажа Дарко, ако сте ако сте музички ориентирани, ако сте артисти, продуценти, мислам дека е битно да дојете чисто да се упознаете, да направите муабет и онака. концертите се са само плюс и Ис си исто така добар момент каде што и артистите онака ние исто имавме момент каде што се упознавме со дечките од Русија кој што моментално се активни во Србија, олигарх каде што зборевме онака дечкото кој што доеден со нив беше фотограф, не направи нас слики, беше многу добар момент, така да мислам за нетворкинг и за муавет правање, бидејќи сите се дојдени за една мисија, а тоа е за да за, за, за да се поврзуваат со луѓе за нетворкинг. Така да доколку се со истата намера, исто отворени да направите муавет, shake some hands. Тоа е тоа. Таа е таа е културата на на Pin Music Conference, таа е убавината мислам дека доколку сакате тоа вреди да се дојде и да се искористи кој што кажа Дарко да ги изкористите тие три дена бидејќи ки... нема нешто попаметно што може да го направите освен тоа да дојдете да утебате 4-5 сати во МКЦ пропратно да видите некои ваши луѓе и да се упознаете со нови нема даунсайд на сето тоа се слагам скрос ние сме таму секако проверете неки ќе спромовираме пак уште еднаш и нашиот и наши, нашиот настап по наводници нашиот дел на пин конференција нагласиме точно како е шо е Сабота по пладне три и бидеме таму секако, значи ќе имаме време четврток, петок и сабота да склучуваме панели, па сабота да збориме, по план ќе се наспиеме, ке дојдеме таму, така да дојдете и вие поминете. Али и одвоивме некои панели да ви ги спомнеме како би ви инспирирале да присуствувате на пин и самите да дојдете и да научите нешто од ваша страна директно. Гледам хронолошки кога што ги гледав на сајтот. Многу ми звучи интересно првата вечер when the music's over, the drunk tales, значи во еден сат вечер пијани приказни за пијани луѓе, пијани приказни. Да. Пијани приказни за дешавките на турнеи, behind the scenes, некои анекдоти, ова претпоставам дека ќе биде по по casual, по casual панел кај да. што се зборат интересни ствари, ама самиот концепт на на Drunk Tales ми е многу интересен и шараут за Password Show Style или ова како дел од програмата. Панел во следниот ден Adventure Time Special Festivals. Значи uh, како спикери uh, доаѓаат луѓе кои се дел од помали бутик или спешал фестивалс од Европа, како Fusion Festival, гулаш uh, Disco Festival, фреш Festival Хрватска кој е хип хоп фестивал. Исто така. Uh, Uprising и Off Festival. Значи ке доаѓаат ке доаѓаат да зборат како како ги работат тие тие помали фестивали, кој е нивниот кој нивниот начин на финансирање, кој како како успеваат да создадат лојална на база која доаѓа на тие фестивали како сопшто одржливи кој е нивниот пристап во овие турбулентни години за фестивалската и обшто музичката сцена како успева да го одржат своето постоење на некој начин. Што многу интересно yeah. да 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 се дознае посебно на гост повеќе промотерски настој некои ви организирате вакви ваши журки, фестивали или било што поврзано со организирање на настани, мислам дека ова ќе биде многу релевантно за вас. Меслам дека дали сте на за клубска резиденција поголем фестивал, некој таков офшут нас на кој се прават време на време. Така. Интересно, интересно, интересно вака и мене ми фати дека баш овде има и репрезент од наша од, нашата култура, Fresh Island, каде што онака да е хип хоп бејст, ама е пак специфичен кој што она прави на одредена група на луѓе со самите артисти кои што ги избираат. И од сега бил интересен како Фебелес има настапува на Хрватска, ме разбираш, како преспецифично е и тоа значи дека не го тие масовни групи кои што настапуваат таму, што кажа Дарко, не знам кој е терминот, дали бутик или спешал фестивал, само на крајот на денот се поспецифични, се помали, ама се со намера помали, бидејќи артистите кои што ги носат таму се за таа одредена група на луѓе и мора да имаат лојални корфан корфан бази за тој фестивал да биде само одржлив, што се надоврзува исто така и на артистите кои што доаѓаат, бидејќи артистите кои што се таму се артисти кои што немаат онака огромен месапил, туку имаат корфан бази кои што онака од кај да се усвезот ќе дојдат и ќе ги испуштуваат. И мислам дека тоа би тоа за било каква организација би било многу добро да се чуе. Точно, може да може да најде примената и апликацијата во во, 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 во својот проект, во својот продукт или што или во својата организација. Менторинг сесија from zero to hero, uh, комуникација со ментори од Европа, меѓу кои Алек, како да да промените својата дигитална дистрибуција и како да подобро да дистрибуирате дистрибуирате да дистрибуирате музиката на новите платформи и некои стратегии типс онака како како е најдобро да се пласира музиката што е многу интересно го однашавме ние тоа со Олег на прошлата на пр прошлата година на подкастот може да го зирнете го ги има на YouTube кај нас али ова е менторинг сесија значи тета тет онака тет, тет, значи, како ќе биде тука луѓето ќе го објаснат тоа па после ќе можете да им приде да им приидете и да ги прашате како вие да го направите тоа так. според музиката што има. Со тоа што мислам дека треба претходно да се регистрирате конкретно и за ова. Не е отворено за сите, мислам дека треба да се регистрират. Не сум 100% сигурен, ама отворете на Pink Conference и видете на самиот сајт, ќе видете во во делег, има делегати и има а, каде што ќе има конференциите, каде што ќе можете да видите и мислам дека треба накнадно да се регистрирате за тоа. И така да, ова е многу интересно, ова е многу интересно и мислам дека ви би било добро за било кој, посебно за артисти кои што зависат од дигитална дистрибуција и тоа е една од тие пречки, онака и со стриминг и со све, за да се пројде се до тоа и да бидеш да знаеш што точно правиш, бидејќи мислам дека веќе и ја и други луѓе кои се аплудираат музика, само ја аплодираат онака поучално со три клика, знаат и не знаат тоа што точно им се деша со музиката која што ја вадат на еден начин. А мислам дека е многу битно да знаеме што што, што, што се деша. Do you think sync, иновации и инсайт uh, from the front line? Ова е повеќе за, мислам дека е повеќе за продуценти, бидејќи ова е uh, пласирање на музиката на филмови, реклами, апликација на малце поинакви места, по комерцијална употреба на музиката така како музика. Што е интересно за продуцентите, да бидејќи мислам дека да многу луѓе не се ни дека тоа е исто така еден добар потенцијален начин на пласирање на музиката и работа так. на свари кои не се директно со работка со артисти или правење на музика за сцената и за културата, него повеќе да да се да да бренд бренд шаут и да почнеш да работиш. Да правиш пак музика, ама да е со друга примени, тоа го менува скрос мајндсетот кој треба да го имаш правење на музика и и пласирање на музика. Мислам дека е многу интересно за продуценти. Само секунда да видиме што е следно. Бит Југославија. Networking session Uh, и буквално okay. ова е тоа што кое што вели Дарко онака кое што го кажа ова е unique opportunity каде што видат седнати луѓе кои што се организатори на фестивали, на евенти низ цела Југославија, буквално кој што вели од Словенија до до, до Вардар, а, каде што ќе можете да да изслушате да што збораш што има да понудат, можеби да стапите во контакт со нив. Да, да, да ставите пред нив, им даете USB, USB то, што е, да кажете, Што шо иде. Што иде? Кој е вашиот хасел USB CD? чисто онака муавет да оставите first impression да се споите некако да размените Social и да да, да направите муавет, и мислам дека баш ова ова онака ова не е ни веќе ни ни конференција туку ова е онака како тета тета онака ти дава шанса да упознаеш некој од да тие луѓе дружба да направиш муавет, каде што сите се дојдени со таа цел ме разбираш луѓето кои што се дојдени овде кои што ќе бидат спикери и што ќе учествуваат, буквално ќе бидат овде за да се упознаат со вас не обратно така да. Ама треба да пристапите вие првите, да вие не ден се да срамите воопшто. Нормално. Интересна тема, Target New Audience Navigating the Changing Media Landscape. Ова интересно бидејќи да се однесува на артисти, се разбира, може да се пренесе на сет на се, нови социјални мрежи, нови начини на промоција, дали диги, како прашање, дали дигиталната, дигиталната, дигиталната ја уби традиционалната медија како што видеото ја уби, губи, ја уби, радио звездата, да. Така. Okay. Видео Kill the Radio Star. Да, Ова е интересна интересна тема и мислам дека ова ќе биде интересно за исто така за било кој артист кој работи во ова и и не и не, не само артист мислам дека работите што ќе се кажат тука важат за било кој бизнис и навигирање на е э, навигирање низ на денешните нови социјални мрежи. Уште нешто The Art of Crowd Funding, Goulash Disco Festival example, значи Гулеш Disco ќе го представат својот начин на uh, финансирање на крауд краудфандинг што може да е интересно за некој кој сака да почне помал фестивал и таква нека помала сфар и да добие пари да, да, види како како може тоа да функционира со собирање на пари како донацији, и кога понадоволници донации од луѓето кои би дошле понатака. Така. Им интересирало да чуем како они го направиле тоа. И uh, 2024 нови промени во музичката индустрија, челенџис, се тоа како како се како треба да се справат со нив, како луѓето од светската цена се справуваат со инфлација, со новите ствари пост ковид ситуации, ова е релевантно и во клубската сцена во Македонија, фестивалската сцена во Македонија со секоја голема разлика од претходните години пост ковид имаше голем бум на посетеноста на станите така. Онака голем хајп кај луѓето за излагање, сега 2-3 години покасно више со секоја голем пат тоа и треба да се стаса да најде нов начин на навигирање на сите овие ствари бидејќи не е не, е ова клима, не е правата клима која не правата клима за организирање на големи настани и онакви некои па дури за помали настани како интересно е да се види што ќе, ќе кажат професионалците од професор професионално искуство во ова Тоа уште една уште една тема само од generation next како дали годините се битни во музичката индустрија и како се справуваат луѓето од различни генерации со сите нови предизвици кои ги нуди, кои ги носи времето и како да останете лого на сцената, како да се представите подобро како помлади, да останете боље впечаток така да ова се некои панели, како што кажав ја, 70-80% од панелите ми интересни, пак извадив, може би се интересни, па ги извадив, можеби малку се готупев, извинете, али отидете на Pit Music Conference и зирнете ги сите панели, пријавете се и дојдете на Pit Music Conference, ако сте таму, дојдете пред се за овие панели, ние сме таму у сабота 3:30. У ај мисав дека ќе најде, доста најде воопшто на најдети и петог на панелите кои што ќе можеме да ги фатиме така да таму ќе сме МКЦ тоа е тоа мислам дека ќе биде добар момент исто кои лани онака лани уште не знаев како ќе биде што дочекувам да аа мислам дека веќе дека годинава е малца поинаку знаеш пак една година имам позади мене посебно и дека прва година и настп бевме таму и наставивме онака Мислам дека годинава ќе биде многу по а и од наша страна ќе бидеме многу поспремни и подобри во тоа што го преви мислам дека уште толку повеќе ќе можеме да се да навлеземе и веќе знаеме онака заеми како да да навигираме знаеме кај да движеме знаеме што да одбереме и тоа е тоа мислам дека ќе биде многу добро дечки се гледаме се надевам дека ќе ве видиме таму регистрирајте се кој што ако, што кажа Дарко треба да се регистрирате за да може да учествувате на панелите и доколку не се не, не, се видиме на панели да можеби ќе се видиме на некој од концертите што се уште мислам дека не се ни најавени дел од нив се најавени дел не ама мора само да ама ќе ќе го да го ставиме тоа за да, да имаме има, има уште една епизода до до тогаш ова е само за да имате време да се најавите да испланирате кога сакате да така так. ова се деша на 1 декември така да од 30, от 30 ноември до 2 -ри, декември, така да тоа е не овој викенд следниот. Јап. Yep. Имаме време ќе збориме, може да спомнем уште еднаш пак, се да не со повеќе информации, али ставете го план, цитнете го, имате време 10 дена за да се пријавите за радојат. Да тоа е тоа. Мислам дека направивме добар муавет, мислам дека добревме, она доста теми направивме, чепнавме до поише, Повише теми кои што сагавме да ги обработиме, онака. имавме пак мали моменти каде што забегувавме лево и десно, али успешно го направивме тоа, дарко немаме кара. Не, не, талант. <laughs> и мислам дека добри сме. Повише добри. Мислам дека сме добри. Дечки, фала ви ако ако останавте до овде, да. фала ви што не слушавте и се гледаме следна недела. Следна недела пак. Поздрав. Поздрав. Чао, чао. чао.